Битен факт е, например, во entrepreneurship е the dark side. Значи, ќе бидеш сам, па сигурно. Кој имаш љубов, заборави ја. Ке ти се мешат љубов и бизнес. И ке дефинитивно ке си изгубиш себе си, ке изгубиш љубовта и ке изгубиш време само. Тоа е the sad story. Како ти имаш доста бизнеси, имаш разни интереси, споревме нели за доста од работите што ги правиш надвор од камера, би сакал да прашам пред се како се идентификуваш? Тоа е длабоко прашање. Добра работа, одма на левел 3. Одма да почнеме. Да. Порано се идентификував, значи баш сега сум ентрепренер. Толку. Порано... Не кеја да се идентификувам, зашо, не знам, каше како тренди цело време да сите да пишуват како хештег и јас, како не. Али сега дефинитивно фул тајм, зашо го имаме одличниот тим и веќе треба да се насока, да се насочам на некои по-квалитетните одлуки за тоа да конечно се станав ентрепренер, каде што можам со задоволство да кажам. Али од таа страна, да кажеме во аспектот која се работи во една... Да кажеш фирма која започнуваш, се работиш и тотално може да се пишеш ентрепренер, па не си. Се си, ама не си ентрепренер. Мислиш дека ќе имаш таа лабила до крај на животот или? Обично гледам на работите дека не ме декларира никаков збор. Многу сум, да кажам, против тоа, бидејќи едноставно го работам тоа што го сакам. И не ми е гале каква ставка имам шо работам и како е, например, сега дека работам од новата фирма и шо е со Тартуф и на некој начин, како кажам, работам се пак, пак од нула, али многу полесно го поставив брендот и на некој начин многу ми е мило бидејќи девелопментот беше многу подобар бидејќи од M3DS научив многу. M3DS ми е дикшенери или... Мајката на сите бизнеси. Што значи тоа? Па, на некој начин M3DS ми е библија за бизнес. Зашто се што ќе направам, таму тестирам и имплементирам во другите бизнеси и едноставно мораш да правиш што повеќе грешки. Да многу луѓе, например, ќе кажам дека ме карат, бидејќи многу average ми е 100 сати на недела, оваа недела ми е 135, што има такви денови, мислам недели. Ќе броиш сати да? Да. Секоја недела е и се се почнав све запишувам баш буквално, значи што се случувало од денот, кои биле одлуките, кои биле добри, кои биле лоши. Едноставно како подобро ги памтиш и гледаш колку да не ги повторуваш грешките. Зашто од нив само да научиш. Значи сега ми е само learning и многу битна работа од која станав ентрепренер, значи има тензија секогаш, да, ама нервоза, некој да реагира врз мене, не, само самиот себе си. Значи никој не може да ми смени моментално состојбата. Тоа ми беше многу битна работа, бидејќи не правам веќе, не можам да дојам до емоционални одлуки и само правиш тоа што е 0 и 1 и толку. Ева ти уште едно левел 3 прашање. Оу, давай. Зошто си ти? Бидејќи сум екстремно амбициозен и сакам да се на некој начин мојата амбиција ми е исто така како проклетство. Бидејќи сум бил и во спорт многу, во M3DS. Интересна работа ми е што M3DS ми дое природно да го отворам. Не ми беше како и ќе отворам фирма и ќе направам нешто, току морав да го отворам како ми беше мисија и затоа да моите амбиции, секогаш идам по моите амбиции, ни таков сум да се декларирам како амбициозен човек. За на оваа тема, нели, кажа екстремно си амбициозен, тоа мислиш дека доаѓа од нешто внатре или е нешто што е резултат на средината во која што растеме? Бидејќи, нели, не е тајна, значи, луѓе во што ги викам тука на подкастов,
повеќето нив може да се идентификуваат, нели, како доста амбициозни луѓе и тие се делат од толпата, не се нормата. Па ме интересира, нели, што мислиш ти, еве, во општество, во сеница, во средина како Македонија, како се случува да имаме такви луѓе, дали е тоа нешто што се раѓаат тие луѓе со тоа или некако нивниот нивна околина, дали е тоа во фамилијата или нешто поколу ги има крирано? Привен тие луѓе, тоа ми имаше еден пријател кажа, и ти имаш бубачката. Као, таа е таа бубачката што те бута да идеш понапред и понапред. Од аспект на фамилијарно, неам никој во фамилија што е интерпренер, воопшто ништо се занимава со бизнес. Затоа да, ама сум видел дека татко ми имал потенција да биде интерпренер, ама не можело бидејќи социализмот, комунизмот, то ги има уништено оваа генерација тука да размислува нешто повеќе. Исто приказната со вошката што цел живот ќе биде во истата позиција. Али едноставно до човекот е, мисла. Од моја гледна точка за мене беше од човекот, бидејќи бе 19 и си лев од дома, што сакав. И сакав да се дистанцирам. И на некој начин почнав да, како фриленсер, иако денеска многу мразам да бидам фриленсер, никогаш во животот нема да бидам. И затоа да прекинев и тоа да промовирам, искачи во темата, али морам да кажам, бидејќи бе фриленсер 4-5 години и бев како самостоен, ке наречам. Но тоа ми дае можност да се експлорнам и да видам на каде да идам и завршив на 3D. На некоја најинтересните индустрии до сега што сум работал. Рече дека, нели, сакам малце повеќе да навлезем во оваа тема. Значи, според тебе теоријата е дека се раѓаме со тоа, бубачката. Може кажа дека во твојата фамилија немало некој кој што ти можеш да го емулираш како предприемач. Но што може би некои други околности во детството може да идентификуваш, што може би те потенцирале, може би, нели, осеќање да се чувствува дека треба се докажеш, може би. Нели, тоа што збориш амбиција, може би некој ти потенцирал такво нешто, такво чувство како да не си никош доволно добар, па ќе се под со време се докажувам. Не, дефинитивно тоа што кажуваш е точно. Секој што работев, кое било работа, сакав да дам се од себе. Се. Mm-hmm. И тоа ме бев многу хиперактивен, имам енергија и на некој начин не знам, само не го знам моментот зошто го немав некој, зошто го отворив М3D. Значи тој дел беше како многу природен начин, као еј, ќе отворам, дека има како проблем и природно ми рече, ај, отвори фирма. И тоа беше, значи не беше инспирација од никој, што не е до тоа време бев анти-јутуб, бев веган, дори вегетарианец, да не зборам работи. И, ама дефинитивно мислам дека е до човекот. И многу гледам деца што се хиперактивни, најчесто они има таа бубачка има, зашто таа хиперактивност те тера да направиш повеќе. И сега технички нашата фирмата што ја отвораш е алатка за да ги направиш, да ги реализираш твоите амбиции, бидејќи кога идеш на некое работно место немаш таа амбиција да ја докажеш. Дефинитивно можеш да станеш најдобар во таа работа, но не ги имаш одлуките во твоите раце. Затоа да тешко ја се каже, убаво прашање да ти кажам искрено од таа страна. Али дефинитивно мислам дека амбицијата е тоа што не тера да направиме подобро и создадени сме на планетава да решаваме проблеми. Имаш, мислам дека имаш код станов збор за работа, односно вработен спрема твоја фирма, мислам дека имаш многу мало искуство за година и нешто работено во фирма? Корпоративна фирма е многу малце работено. Тоа е, може би, ќе кажем, малце disadvantage. Али ја работам од 8 одделени, искрено, секојаш сега да работам. Значи, што беше прво да нешто го работеше, кај што заработи пари? Се секојаш? Како дете? Сервисер на точаци. На тоа, таму ми се ради амбицијата да возам многу точак, али сервисер на точаци го работев тоа 4 години, од 8 одделени до скоро четврта средна. И после сум работел исто за звучници, бидејќи завршив Михајло Пупин, за електроника, али во главно сервисер на точаци Proud, тоа се. Океј, кул. Спомнав дека работиш минимум 100 сати неделно. Да. Тоа е Илон Маск левел. Како го
Као, као се организираш воопшто? Као ги броиш тие 100 сати, бидеќи прав математика 100 сати, тоа е колку е? Доаѓа 12 сати на ден, понеделник да. Недела? Да, not recommended. Not recommended. Али многу луѓе ме обвинувале, значи многу сум поминал низ тоа и тоа е тоа што го сакам. Тоа сум ја. Значи не можам да се сменам, значи тако не работам, не не може да ми, значи мозокот, значи дефинитивно имам бърнаут, скоро тоа дефинитивно. Али од понеделник до недела нема стоп. Значи од понеделник до недела се работи. Бидејќи ами со другиве бизнеси што се фокусирам, да, најчесто беше на почетокот да си го организирам времето и полудуваш. Ау, човече, полудуваш. Значи не можеш да постигнеш некаде и секој нешто му треба. Јас едноставно, значи излоштен, али сега како што доаѓа времето, еди си да го најдов рецептот за успехот. Легнуваш у 10, стануваш у 4. Првите 2 сата се за тебе. Што сакаш прави? Читај книги, трчај, качи се на планина, што сакаш прави? Најчесто комшиите мислат дека ги ограбувам, али добро. Али дефинитивно најинтересната работа што ја споделувам е, например, кога ќе легнеш у петок, у 10 сати, сабота 10 сати, слушаш кога се дерат на дори, си викаш себе, си ти доаѓа таја на бувачка, си викаш, си вика, дали преш нешто погрешно? Луѓето на двор having fun, ти си у 10 сати, у кревет, ало. И да, тоа е интересно, порано ме мачеше тоа, но веќе не бидејќи си имам нејасна цел што како сакам да правам и сум среќен со тоа. Дали си осамен? О, дефинитивно. Do it alone. Значи едноставна работа, за да се девелопираш сами од себе си треба да се изолираш од се. Од се, значи зборам од фамилија, од пријатели, од се. Значи луѓето што ми се наљути ја не ми е гајле воопшто, ама ги имам пријател, например, не сум се видел 3 години со еден пријател, ама знам сега ако се јавам, дека ќе дојде да ми помогне. И тој ми е пријател. Али он ако ми се јави, јас ќе дојам да му помогнам. И затоа да тие пријатели многу ги ценам, али ако не ја цениш мојата одлука дека јас сакам да го идам овој пат, тогаш не си ми мој пријател. И затоа да осаменост е единствената работа кај што ти можеш да се девелопираш себе си и да дознаеш кои ти се твоите проблеми и да се развиваш така. Што многу и многу социјални мрежи, значи ако си осамен и социјални мрежи малце мако трпно тоа, али дефинитивно кога изгасиш се и кога ќе се останеш самиот на себе си, е тогаш доаѓа вистинската борба. Затоа на таа страна дефинитивно за осаменост одбирам секој ден. Значи ти не го гледаш тоа како некој дефицитет? Не, зошто? Значи пак на некој начин, додека се девелопираш самиот себе си, нема никој околу тебе да ти пречи тоа. Единствениот кривец си ти. Али не се криви, значи први, како да гајат први левелите на како ентрепренур кој ќе станеш. Значи левел 1 е, ги кривиш сите. Сите ги кривиш. И после кога ќе го надминеш, тоа се викаш, еј, добро, значи не се сите криви, идеш левел 2. Сега има еден човек што е само крив, тоа си ти. И сега, најчесто луѓето се раѓаат со левел 2 да се, и само се обвинуваат себе си, не обвинуваат други. Али тоа е најлошата работа. Најлошата работа е се обвинуваш себе си. Никогаш нема се надминеш. Сум го правил тоа. Сум го правил дефинитивно. И после кога се надминеш себе си и ќе си сватиш дека еј, окей, као, не си само ти крив, ова е процес од научење. Значи ти растеш и растеш и ќе растеш. Доаѓаш после до левел 3. Левел 3, значи сите викаат еј, што е левел 3? Значи ако кажам што е левел 3, најчесто луѓето ги фаќа депресија и не знаат што да прават во животот. Значи земи, значи паузирај го видеото, од кој ќе го кажам што е левел 3, земи бел лист хартија и напиши јас сум и напиши на хартијата кој си. Толку. Не знаат кои се луѓето, не знаат кај идат, нема врска за ентрепренер, што било. Не знаат што си, не знаат да се каде да се насочат. Сум го имал тој проблем кога мојот ментор ми го постави прашањето. Супер, гледам дека си левел 3 сега, си влегол. И кој си ти? I was like, да. Се уште не знам кој сум јас, затоа не знам каде идам. И кога почнав со учењето да се разберам кој сум, се изгасив сам да сум. Како никој не имам разговарано. Освен работа, дома, со фамилија, како еден сад неделно. Еден сад неделно и на некој начин дознав кој сум и што сум. И кај треба да идам. И таа цел нема да се смени.
Као нема никогаш да се смени таа амбиција, тоа што си го зацртав, нема никогаш да ми се смени. И затоа да земете си лист хартија и запишете си кои сум или која сум јас и опишете се. И ќе видите дека ќе знаете тоа до кој на некој начин левел сте. Позаиде, левел 4, 5 и така на така, ама тие не се битни работи во моментот. Колку левели има? 10. 10 има? 10. Од кај ти овој фреймворк? Твој фреймворк е овој? Не. Чиф е? Па, во главн, лайф. Како сите ги опишуват и сите буквално, као Дел Маски, ти преска, левел ми кажа 3 дека, дека природно ти доаѓа. Значи, само, значи... Не, ама тоа баш имаш ти јасно дефинирано левел 10, кај го имаш тоа видено? Глем, како што ти иде процесот, сами ти се отвараат левелите. Значи исто е како играш игра. Затоа ова ми е се виртуелна реалност, као све е виртуелна реалност. И сега ти идеш левел 1 и сега ќе ми свикаш, еј, кој е левел 2? Не знаеш додека не го играш. И сега јас, например, го играм скоро, значи, играв едно време левел 5 и нешто се деси и панав на левел 3. И сега сум на левел 4 и сега годирам тој дзид пак да се качам. Значи, иако се качеш нагоре, можеш многу лесно да паднеш нагоре. Многу лесно. Многу тешко се качеш, ама многу лесно можеш да паднеш. Сега многу милиони работи ми кажат, ај прво вака, може ли ми ги дефинираш левелот? До само е левел 3, не кем повеќе. Да? Не, а чека, левел 3 што е усвари? Левел 3 ми рече... Кој си ти? Кој си ти? Да. Значи левел 1, значи да го надминеш треба да преснеш да кривиш. Си за твоите проблеми што ти си ги предизвикуваш и кога ќе го надминеш тоа, почнеш сам да се кривиш. И си кажеш, еј, чека, јас за се сум крив, јас сум за се крив. Нели рековме дека луѓето, некои, многу луѓе се раѓаат со левел 2. И после кога ќе го надминеш левел 2, кога нема да се кривиш себе си, кога си најдеш мир, значи да си го најдеш мирот, треба да се изолираш. Толку. Да си ги трнеш патерните, што се дали ти е нервоза, дали ти е импулсивност, дали... Значи нешто што... Значи ако направиш нешто на страна, значи отиди изолирај се и врати се и ќе ги видиш патерните. Значи дали те нервира, значи ако некоја личност те нервира цело време, трни се на страна, значи таа личност месец-два и врати се и ќе видиш дека што биле тие патерни. И не можеш да ги смениш патерните ако се тренирани долго време. И затоа ако ќе ги надминеш тие работи или ќе треба ги сечеш луѓето, ако ги сечеш луѓето ќе боли. Ау, ќе боли. Ќе боли, тотално ќе боли. И после доаѓаш да дознаеш кој си ти. Затоа кога си у темницата, ќе се прашаш самиот, автоматски ќе ти дојде, кој си ти? И затоа да секој левел ти е плюс и плюс и само ќе ти се отвора. Само единствена работа што би сакал да споделам, ако се вратам назад у времето да си дам совет, тоа најчесто би сакал да го споделам, зашто си го дознав пре некој ден, ќе биде се во ред. Тоа само тоа, ќе биде се во ред. Што многу се ставаме притисок на самите себе си, да, амбициите се огромни, као сакам, не знам, тоа и тоа да го направам. И дефинитивно притисокот е таму. Али секој притисок е на себе си е disadvantage. Значи, не притисок да се тепаш, тоа е проблем. Да се тепаш себе си секој ден дека не си добар, дека си тоа, нема си добар. Ако се тепаш дека не си добар, нема си добар. Затоа да таа страна би остана на левел 3. Тебе ти цел левел 10 да стигнеш? Дефинитивно. Дефинитивно, ако си го знам патот, као, знам дека ќе се речам, ќе биде се во ред. Оке. И така ќе си растам до тој левел. Значи, без исклучен левел 10 ќе се стигнам. I don't care. I don't care. Знам дека некој обштест, значи, тука е Силикон Вали, тука е цела Америка, па Европа, Third World Countries и Македонија, ното. Ама пак ќе се успеа таму. I don't care. Супер. Тоа е целата поента на подкастов, така да мило ми што го кажуваш, што го мислиш тоа пред се. Иако рече дека начинот за раст за тебе го имаш дефинирано во средина на осаменост. Мислиш дека ќе се исплати ти кога ќе се до левел 10, ако се осакаш осамен текот на не знам колку време ги треба да речеме си до левел 10. Ќе бидеш цело време осамен? Не, нема да бидам цело време осамен, дефинитивно би сакал да имам фамилија како и сите. Али поентата ми е, ако не ми требаат екстра луѓе во мојот живот, нема да ги имам. И моето време ќе го имам подрагоцено. Да бидеме реални, значи подкастот ги гледам сите, 90% ги имам гледано. Секој има негативни коментари. И тие луѓе не ми требаат.
И кога се качваш на левелите, ти ќе се дружиш со такви луѓе. Еве, ја и ти се конектиравме. Значи, на некој начин ќе имаш и подобри пријатели, подобри и посериозни, али на некој начин ако што увидов е нема цел живот да правам 100 сати, да кажеме недолно аверич. Значи, да ќе бидат можеби 100 сати, ама нема бидат толку тенс. Ја ми се тенс, значи кога денеска се запрепастив на работа, што имаме простор од 400 квадрати, 10.000 чекори аверич правам. Злак, се качам на бонда со тие чекори што се вика. Затоа да не би сакал тоа да го правам веќе. Мислам, ако има потреба ќе го правам, како баш сега дека е почната таа за 2 години фирма од со да кажем со Tartufide, tuf.mk. Таму треба трчање. Што се заставил таа позиција, ама нема прекинат. И кога се донесе на тоа ниво, ќе може да си го намалам темпото. Се ја спомна tuf.mk. Ај вака прво, што се работиш моментално? Оф. Не го сакаш тој одговор, така? Не, баш ме интересира. Не. Па, воглавно, Им3D си има цел, ти кажав целосно кај не е визијата до 24-та дефинитивно, тоа и после 24-та Game Studio for Life и цело време ќе се правиме собствени игри. Им3D Store го отворив, чисто сакав да видам како е ритейл. Уф, ритейл е страшно тешка работа ако сакаш да имаш добар customer service. Ау, човече. Значи приоритет не ли е customer-от? Али да го добиеш до тоа ниво многу тешко и затоа да некош би дал совет, немојте да влезете у специфични индустрии како entrepreneur. Don't do it. Значи нешто што ќе ви биде најдобро за да научите бизнис е, не знам, ако се бавиш со храна, почни ајвар да правиш. Еј, зашто ајвар како глупости? Не, почни ајвар да правиш. И проби се на пазар, така ќе научиш како да го се пробиеш на пазар. Ако почнеш некој специфичен производ, како јас почнав со тартуфите, it's hell. Бидејќи не знаеш каков е кастомерот, немаш дата никаква. И ти сега треба да добиеш датата, за да можеш да интерактираш со тој кастомер. Сега, значи, луѓе со 700 евра, значи, примања, треба ги таргетираш. Треба да таргетираш што се, да кажем, готвачи. Сега доста има луѓе што се готвачи, сега ги таргетираш исто така, да си викаш, еј, маркетинг вика, еј, жените, не по. Најдобри готвачи за специфични јадења се мажите. Сите готват дома, сега мажи. И се таа дата додека е дознаеш и додека е допрешта, дефинитивно ти треба поише време. И затоа да го намалевме гасот на туф, значи не ќе ме само на педалата да стискаме напред, полека. Зашто ги имаме скоро сите елитни хотели во Македонија и им се допаја нашиот производ, сега сакаме да направиме извоз. Али дефинитивно, ако починеш нешто, тој ми е советот, ако починеш за индустрија, почини нешто што веќе го има. Да не пробуваш нешто ново. Да измислуваш топла вода. Ке измислуваш топла вода, ама многу долго време ке измислуваш. Као многу добра поговорка. Ако почнеш бизнес и после 5 години го даш совет, после многу години ке го даш совет на друг. И најчесто ако нешто експериментираш, е одлично. Е одлично. Али има еден проблем. Може си многу далеко иднината. Твојот производ може би сега нема да успе, ама ќе успе за 10 години од сега со таа идеја. Да, оно, како вика, и да си прерано исто кога да си прекасно. Да. Mistakes to avoid, ми имаш пишано. Да. Кои грешки ти ги направи што би си рекол сега пак назад на освен секи би да окей, пази нова, не ги прави грешки, ова глупа грешка. Тога спомнав дека не била специфична индустрија. Ако отвораш фирма, товар сметко водител. Да, тоа е една од најголемите грешки на сите компанија во Македонија. Сите, сметко водител. Are we going to... Не. Значи, замисли, секоја грешка што ќе направиш, мораш да ја поправиш. Замисли, ако те грешките траат со години, треба години да се навратиш назад за да ги поправиш. Тоа е битна работа. Исто така, да научите се од секоја индустрија, зашто до 30 години се градиш skill level, обавезно. Значи, ако ги следите, оние на интернет, билионери и блава, тоа е среќа. Као случајно се нашли у таа позиција и тоа успеале. Ама не се гледам
на таа среќа додека не ја видам, и затоа да мојот си имам план, до 30 години си растам skill level, од 30 веќе почнат посериозните бизнес одлуки, кај ќе се движиш, шо ќе правиш. И затоа да единствена работа до 30 ми е да се учи skill level. Ако успеш порано, топ. Као топ. Не, нема никакв проблем. Али дефинитивно би учел право, би учел сметководство, би учел секој од аспект од фирмата, например, менеджмент, да разбереш, зашо ќе отвориш фирма, ти не знаеш како да како луѓето функционираат. И сега, например, кај нас беше тешко, бидејќи сите што се кај нас во академијата, мислам, 90% се име прво вработување. Значи, им дал шанса. И сега не знаеш како се има да реагираат. А имаме сега, например, и сениори. Они имале веќе работено фирма и они знаат како да се адаптираат како директно и знаат што треба да се прави. И сега, тие се тие работи што секој аспект и секој спектрум во фирмата, значи земи отвори си кои се сите позиции на фирмата и сите да ги поминеш. И тој скил леве кога знаеш што се случува. И знаеш, можеш да се постоиш за тоа. M30 ми требаше 2-3 години да е стабличнам на некој начин, да има бизнес модел. Туф го направи за 2 месеци, 3. Значи многу побрзо. И затоа да секој... И тоа нова индустрија скроз. Оу, да. Први нешто фокус на брендинг го имаш, таргет, тоа, јасно и гласно. Ама пак стигаш до дзидот кај што си стигнал. Кај што сум стигнал со M3, до таму сум и со ТУФ. И сега, знаеш, ги кршиш дзидовите сега на сите три фронта. И затоа ги кам дека се фронта, секој ден е битка. Мислам, иако се чувствувам најдобро на тоа, на таа позиција, и сите на работа гледат. Значи, сакам да бидам екземпл дека... Каде иде, значи не си кажеш, ја сум кафич и гледам дека се глупира некој. Многу ме мразам така. Ао, човече. Значи, ако, неве, например, луѓе шо работат кафич, многу ги мразам. Ао, акшили ги мразам. Луѓе шо келнери? Да, акшили ги мразам. Не сите. Ке ти кажам зашто. Ја мразат работата. Аааа. Да. Ја сум работал, кажи го, за 50 динари од целата. Ама немој да те дефинира работното место. 8 сата работиш, е да кажеме келнер, и 8 сата се тренираш да си мрзлив. И се ти ако работиш напорно 8 сати и си кажеш, еј, ке отворам фирма, е да кажеш, извини, да се вратам назад. 8 сата се тренираш да си мрзлив и отвориш фирма. Што ке видеш? Мрзлив. Али ако 8 сата напорно работиш и смениш работно место, пак ке бидеш напорен. И се ке го видат тоа... Луѓето, си кажеш, ем, македонските гази се тако. Абе, не ти интересираат, бе, брат. Не криви други луѓе. После не се криви себе си, па после пронајди се кој си. Така ќе ти се поверијат или левелите. Али луѓето никош не го надминуват левел 1 да крива други луѓе. И сега ќе видиш негативни, со Никола ги видов негативни, не сум негативни. Ајде, не зборам, пак има глупости. Кажи слово. Па, негативни коментари, тоа, и си ќе речат после, дебата е тоа. Не. Значи, едноставно, како кажам, затоа се одвив од луѓе, затоа сум just do it alone, just do it. И... Зашо збориш точно со Никола коментари? Да? Па, специфично имаше нешто за компанија, значи, се што кажавте ти, Никола, као 90% се согласував, као имаше 10% што би сакал да го дебатирам. Али сакам у живо да го, не кеам на социјални мрежи да го дебатирам. Као нема поента, зашо ги имаш коментар, брат. И... Као ги видов коментарите, едно нешто што ми се деси една како флешбек, си викам, старине луѓе што се јавуваат на утринска телевизија и се коментираат. Си викат, па јас не си, значи ме нова генерација, јас не си да имам телевизор. Бро, it's called your phone. И после, види ги како може старина да седат и да се јавуваат на емисиите. Брат, тој е коментар на Facebook и на Instagram. Као, what the fuck? Као, само се шифта. Луда, реално. На TikTok е најлуда, зашто ги постирам клипови, ги постирам на YouTube, Instagram, TikTok и LinkedIn, ама LinkedIn поредко. TikTok се најлуди коментарите. Зашто таму мислам дека по анонимно. И мислам секој коментар 90% се хейт. Бидејќи препоставам ти што сакаат позитивно нешто достават, можеби не се воопшто на TikTok како платформа, второ they just don't take the time to do it. И за најлуди работи се факат луѓе и кон... Чудна работа е тоа, зашто, еве, например, сега, од која
Јас сум кривел луѓе, дефинитивно. Дефинитивно. Ама зашо е тој хейт да го изразиш како? Дефинитивно, знаеш како, не ги окривувам, бидејќи го имав јас тој хейт, бидејќи општеството е тоа што детефинира тебе и таа околина. И се ако цело време си у таква околина, дефинитивно нема да пораснеш. Значи, ако цело време хейт, много има хейт, долго има хейт, ама не, нешто не им е гајля. Мене не им е гајля, ако зборат глупости, пишуват у коментари, надаре што збори овој идиот или бла, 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 не знам. Што имале интеракција со него, вака и вака, мене не ми интересира. Може да збориш словно, ама тоа време што си го потрошиш да го напишеш тој негативен коментар, тоа ме нервира, брат. Но користи го попаметно. Мене ми е смешно. Ја буквално седам ги читам и се смеам. Нужно буквално да го баш кошу викаш ти да потрошиш време и енергија за пишеш коментар од анонимен акаунт буквално. И толку е, знаеш, ми даваат критике, често се случува за англицизми така натака и се тоа и пак за 90% тие коментари сум као ако го гледаш подкастов за да слушаш литературно македонски, you're missing the point. You're missing the point of this thing. Ама од друга страна си викам као, окей, добро, македонски јазик, македонски програмата е за македонска публика. И пробувам активно, пробувам да бидам нели подобар на тоа поле. И тоа е окей, ама има и коментари кои што се буквално као, сме зборали нешто за некој епизода и буквално види ги овие лигушија зборат за оние зборат за бизнис. Не, оние ке зборат за бизнис, не знам што. Татко му дал пари нешто ке инвестирал, нешто така. Значи буквално тотално дисконекција од реалноста. Како би одговорил ти на тоа прашање кога татко ти дал пари за фирма? Како? Како би го одговорил тоа прашање тоа имаш опција, на пример, татко ми има пари, ми дал пари да отворам фирма. Ко Трампа, small loan of $1,000,000. Знаеш? Има еден пријател ми кажува, еј, татко ми даде пари да отворам фирма, знаеш, јас со сребрена лажица, бла, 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 кажам, what the fuck? Као, ти ке видеш татко и ти ке направиш исто за твоето дете. Тук има притисок дека, најчесто, дека, еј, татко ми има пари да, остего ти ништо не е тој. Знаеш, како притисок ти даваат и замисли така те тренираат. Замисли така те тренираат, така те гледаат луѓето. И затоа да тоа е многу лоша работа и затоа не кем да бидам со луѓе. Не кем да ме ефектира тоа мене. И сега си направи филтер, фала Богу, тоа е најбитната работа. Значи, ако случајно мораш да се движиш помеѓу такви луѓе или воопшто некои луѓе што не би сакал воопшто имаш интеракција со нив, мораш да си девелопираш филтер. Ако мораш да бидеш, зашто нивното влијание дефинитивно те дефинира тебе. Да, или да немаш, имаш дебела кожа, да не те дира тие коментари. И стварно, мене ми се смешни тие коментари. Значи, буквално, многу ми значат коментари што се позитивни, зашто е различно. Знаеш, едно е 4 збора хейт коментар, друго е некој ќе ми напиша 2 параграфа коментар. Значи различно е, така. True. 2 параграфа позитивен коментар, тоа значи дека некој е стварно посегнал и ќе ми кажат како стварно ми значи и тоа многу повеќе ми значи, еден таков коментар за 100 вакви. Очигледно, знаеш што ти значи, зашто ти имаш пак фирма. Ова не ти е приоритет. Чува ти го правиш на пример, првин да не знам да ја најдеш валјда на да видиш дека и луѓе стварно успеваат од тука, бидејќи стварно е невозможно тука да успееш. И затоа да си го најдеш одговорот. Али во исто времено го споделуваш ова знаење за луѓето што сакаат да отворат фирма. Само ако случајно видите некаде да отворите фирма, да се инспирирате од некоја Instagram видео, just don't do it. Како ги имате многу поише опција да се збогатите од некоја работа место и да станете сениор па после експерт, отколку да отворат фирма. Како 10 години што работиш, 20 години што работиш, пак можеш да пропанат вода, ако си вработен некаде, немаеш тоа. Затоа да тие луѓе што си имате пасија, да кажем, да се специализираат некаде, нека се специализираат. Тоа е интересна тема на мовет. И се слагам, дека ме викна на подкаст, ја гостував сега на Универзитетско студентско собрание на УКИМ. Они имаат подкаст и ме викна обично шаблонот и ми е професор и студент викаат од секој факултет од УКИМ. Ја бев како специјална епизода ќе се пушта. И баш се начна нови момент. Ја нели се поставував генерално и стеко на другите епизоди зборував малце контра факултет. Односно, може би така ќе се прецепира дека сум контра факултет. Баш ќе кажав на тој подкаст издото. Не сум контра факултет, сум контра пораката дека секој треба да е на факултет, дека тоа е еден начин. Има многу луѓе што не се за факултет.
Ја не сум за факултет, иако бев, имам утепено поише него просечен човек што има завршено факултет на факултет, баш затоа што бев форсиран да идам таму од, од некои обштествени, не знам што. Притисакот обштествува. Притисакот обштествува. И мислам дека истото значи за истото и за предприемништво. Значи ја што уствари кажав на тој подкаст, кажав дека преку подкастот сакам да потенцирам дека можеш на 100 начини да успееш, на милион начини да успееш и од Македонија, не само од предприемништво. И не сметам дека секој треба да биде предприемач. Не ми е мене тоа пораката со подкастот. Пораката со подкастот ми е дека можеш да успееш на многу начини. Еден од тие начини е предприемништво. И сега јас сум малку пристрасен да викам и предприемачи повеќе, веќе јас сум предприемач. И но сметам дека тоа што кажа ти е многу валидно, да бидеш експерт во некое поле и едноставно да работиш, зашто има многу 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 стресови што се доаѓаат со предприемништво, што не треба сите да се спред... не мора, знаеш. Ти ако сакаш, ти ако стекот стварно сакаш и 3D да моделираш или друг пример програмер да си, ти можеш да станеш екстремно добар во тоа поле и да заработуваш, кој што кажа ти, повеќе од 90% од предприемачи. Тоа е dark side of entrepreneurship што би го дискутирале дефинитивно. Али како што се каже, значи експерт треба да си во еден, пак можеш, пак тоа се што работиш како предприемач долго време, можеш да го изгубиш. Ја имам многу пријатели, например, што од ветерани, што имате изгубено доста. Како тоа е, тоа е баш лошиот дел, например. И сега, нашо е најинтересната работа. Значи, мене да ми одзема денеска се, или да изгубам се, whatever. I don't care. Се додека не ми го земат мозокот. Ти го земат паметот толку. Па мислам, тука е моментот. И тоа кажав пак на кога бев на другиот подкаст. Мислам дека предноста на предприемачот тоа што, мислам дека на просек, а не е точно за сите, ама на просек нивото на свест е многу повисока, затоа што, кој што кажа, ти изложен си на многу повеќе работи што единствен експерт во одредено поле, што е само експерт, не е никош изложен. Тоа што кажа, сметководство, да. Право, менеджирање на луѓе, менеджирање на ресурси, гледање макроекономија како вели на бизнис и така натака, гледање да размислување на на market opportunities, на каде се движи пазарот. Не, јас само сум експерт во тоа што го правам и тоа ми е мене цел. Знаеш, решаваш low level проблеми, наспрема предприемач ако си треба да решаваш се од почеток до крај. И мислам дека ако го гледам како игра, нели кој што кажат и виртуелна реалност, предприемачите играат играта максимално, според мене. Знаеш, изложени се на повеќе, може би, мини геймс и така натака, кога идеме скрос аналогијата. А некој што е експерт во дадено поле игра еден мини гейм. Па, се е како баш за предприемач, дефинитивно е како ова е виртуелен свет. Значи може за тие што, значи како што ти се качува свеста, така да влагаш во некои други размислувања. Тоа баш буквално, мислам, ова мислење сега што ги имам као веќе скоро година дена ми требаше, значи кога се изолирав и све, и дефинитивно кога требаше да читат ми, например, не сум читал книги порано, значи псенуваш секој ден ми е сега ритуал. За self-development или за областите што ми требаат. Кога дефинитивно се гледам на таа позиција да се за се позиционирам. И битен факт е, например, во entrepreneurship е the dark side. Значи, ќе бидеш сам. Тоа сигурно. И ако бидеш со партнер, мислам, тоа е одлично. Бизнес партнер. Тоа е одлично ако имаш љубов, заборави, ќе ти се мешат љубов и бизнес. И ќе дефинитивно ќе си изгубиш себе си, ќе изгубиш љубовта и ќе изгубиш време само. Као тоа е the sad story, али дефинитивно саатите ќе мораш да ги ставиш. Значи, ако ставиш 100 саати, ќе направиш многу побрзо грешки, ако работиш, например, по 8 саати дневно. Макар и обично како програмер да си или 3D артист, исто е. Ако ги ставиш саатите, ќе станеш многу побрзо. Значи, например, зато и што спомна Елон, например, исто брато ставил многу саати. Јас сум спиел многу пати на работа. Многу пати на работа. Као не можам да се замислам дека не сум завршил денеска што сум зацртал. И седам до 5 саат са бајле. Идам дома 6, легнувам да спијам, станувам 8, 9, продолжувам. Или, например, оваа недела дека ми беше, во целава година, најкритична ми беше оваа недела, као
два дена не спијам, поидам спијам 3-4 саата и знаеш, 135 саата подели го на неделно, немам много саати за спијање. И тука е делот каде што мораш да ги даеш тие саати. Ей, ќе го направам тоа утре. Не можеш да го пропуштиш. Зашто нешто, ако го пропуштиш, го довлекуваш може би за 6 месеци до година дена. И тие работи мораш да ги завршиш. Знам, I'm falling behind кога ќе има некој ваков проект. Сега моментално, утре ме чека интересни работи. Ме чекаат буквално. Зашто имаме сега буквално таймлайн од M3DS, сторот, туф, треба да, да се напри стратегија, ме главната цел ми е M3DS. Тоа ми е приоритет. Што и да се случува, M3DS е приоритет. Што се деси, грешките M3DS ги поправа. Значи на некој начин тоа ми е нешто треба да видите кој ви е най-valuable work. Значи први value ставаш, значи ставаш тие што ти се, да кажем, битни работи, мораш да ги завршиш. Мораш да ги завршиш и толку. И кога ги завршиш, тие како домино ефекти, едно по едно ќе си се разловат. Али сега, например, некош кој треба си ги испрљаш рацете, или, например, да ќе мораш да си на фронтот. Као без разлика колку да си да идеш напред како интерпренер, ако се повлечеш на-назад, например, и не си на фронт лайн со дечките, нема си екземпл. Ја сум сигурно можам да седам у канцеларија да ми е гајда, бидејќи тимот може да работи сам на себе, ама некем. Некем едноставно, сега моментално, порано, грешката што е направ, исто сега ќе ја надополнаме микроменеджмент. Ау, човече, тоа не работи. Тоа не работи. Ако јас почнам да микроменеджирам, не работи. Луѓето само може да се стават себе си. Ако не кеш да работиш, не работи. Трни ми се. Трни ми се. Ако не ти одговара тело, трни се. И затоа намразам да микроменеджирам и сакам секој што работи, значи во фирма, да си се експресне. Имам баш некој ден, пред некој ден муабет, абе мене не би беше кажано. Викам, па ти беше еднашка кажано и тоа е тоа. Да, ама мене у фирма ми е тоа и тоа ми го кажа, јас тоа само треба го правам. Нешто сакаш прави? Кога тоа прави, што сакаш, не ни интересира. И тоа е најинтересната работа, тој што го правим environment ка нас е, овие ти се таскот, значи работи си ги, ако ни треба нешто хитно, тоа го ставаме како приоритет, али во главно, што сакаш прави? Кажа, така е љубов и расте или препремишто не иде заедно. Гле, некем да обезхрабрувам, зашто дефинитивно ако се најде хемијата со партнерот, дека ќе работи тоа, ама многу има фактори. Као многу фактори има, премногу фактори. Али единствената работа е кога се девелопираш себе си, кога отвораш бизнес и девелопираш себе си, поминуваш ни себен процес каде што кривиш луѓе, се кривиш себе си и на некој начин имаме една фраза што секогаш, не никош да ја заборам, значи не можеш да ги издигнеш луѓето, само они може да те спуштат. Едноставната работа зависи ти ако си интерпренуар и работиш бизнес и менеджираш луѓе и мислиш цело време на подобро, ти си на друга свест. Значи ти си над луѓето. Значи над, како свесно и сега ти на тебе има луѓе дефинитивно што имаат појаки бизнеси. Значи ако имаш подобар бизнес, значи си на подобра свест зашто си стигнал. Што на пример сега ти имаш дзид така што сакаш да го преминеш. Ја имам дзид што сакам да го преминам. И сега на пример кога ќе надминам тој дзид, ќе бидам подобар од, да кажеме, некој што е понизок левел од мене. И сега тоа е моментот дека љубовта, ако не ќе да биде со тебе, ќе треба да биде буквално на страна од твојата приказна. Како ти биде само цело време како 30-ти приоритет, не втор приоритет. И затоа да таа страна, ако не посветиш внимание, ќе изгуби интерес. И сега ако изгуби интерес, може би е тип каде што не ќе да те откачи. Бидејќи гледа вели од тебе и мора да седи со тебе или потрошено и го инвестирала времето. И сега тоа е моментот каде што треба да најеш на засето, ама дефинитивно ако имаш партнер што можеш да функционираш така одлично, топ. Али ако нешто те влече надоле, буквално ако е нешто тазе, скини го додека е младо, еден пријател ми каже, значи скини го тоа чувство, скини све тоа проблемите што ти се од на почеток, значи ако од почеток тоа се случува, после е многу поголема болката бидејќи си инвестирал емоции. И кога инвестираш емоции е многу различно, многу различно. На пример, јас сега имав прнаут пред
3-4 недели се ја пак сум брнаут моментално и може ми ги више рад се дека не се лом од работа, веќе работа в производство. И мојот брнаут, значи ти ги меша чувствата. И сега замисли, ако се видиш со партнерот, ти не си у состојба да ги донесеш најдобрите одлуки и за бизнис. Исто е тоа многу битна работа. Ако се овервуркаш, да знаеш дека ти се мешаат емоции и дека твоите decisions се многу по-глупи. И сега ти затоа на некој начин треба да си ги убиеш сите емоции, никош да не го убиеш детето во тебе. Ама треба да ги убиеш емоциите кога работиш у бизнис. И сега тој моментот кога имаш бърнаут, размислуваш многу погрешно, кога тотално си дезориентиран и ќе мораш да си најдеш издувен вентил. Мојот издувен вентил е точакот. И сега да ти поврзам приказната зашо со емоција ти го спомнав, сега си викам, еј, ќе извозам со точак до Крушо. И моментот е, мислам до Велес, извини. Ако можам, до Крушо ќе извозам. Знаеш, беше велик ден и тој ги скористив 3 дена, никој нема на работа, си викам, оке, нема врски, нема врски. И стигнав до Велес и си викам, ај, ке идам до Крушо. Добро, стигнав до Крушо, пресправ, дека таму потекнувам. После ми се ебро, четка ми, ајде дојди до Охрид. От Крушиот до Охрид те се точак. И после таму преспав и отидов до Скопје. И што е мотивната работа? Пред да почнам ја вожњата да ја возам, ја се визуализирав целата рута. Целата. Сите улици. И недела дена само се визуализирав. Визуализирав патот, зашто го знам на памет, цела Македонија дека извозев со точак и сите планини. И се визуализирам. Кога нешто ќе визуализираш и додадеш емоција на него, ќе стане вистина. Зашто ова е само симулација. И сега ти, доколку твоето чувство, например, си викал, не, ќе станам, не знам, ќе отидам на некој напревар или некоја, и си додал чувство и се устварило, тоа ќе успе. Или барем ќе ти се отвори опортунити. Значи, колкава е поголема емоцијата, толку ќе ти биде подобро. Ова е методна, исто така на Стив Джобс што го има правено, зашто он страшно има верувано во помислата и во емоцијата, и он многу добро помислата со емоцијата ја поврзува. Али единствено нешто што се заебува е дека, извини на израз, што има направено грешка, е тоа што мислел дека ракот што го имал или што му беше болеста, дека ќе реши исто со помислата, ама немал доволно јака емоција дека може да го надмина. И зато он цело време се газеше бидејќи, и зато и бил во Индија, мислам, ради тоа, ама на некој начин многу му била јака емоцијата со неговата помисла. Тоа е многу лесно да се каже, ама многу тешко да се направи. И зато мојата визуализација, да кажам најлесно, просто за целата рута што ја извозев 500 км во 3 дена, имав премногу јака емоција со помислата и со визуализацијата. Ама ја претходна година и пол неам возено точак. И отидов на тој, да кажам, тој челендж. И затоа да тоа кој ќе го имплементираш во што било, дали е бизнес, дали е 3D артист, дали све, ти се отвараат многу повеќе чакрите и тоа што сакаш, тоа го добиваш. Го добиваш, као 100% работи. Али ако случајно не веруваш доволно и немаш поврзана емоција, као нема работи. Ти рече дека сакаш да имаш фамилија, така? Да. Во одреден период од твојот живот, не може би не моментално. Работиш исто 100 до 135 сати. Ке има ли некоја цел каде што ќе кажеш, окей, сега сум окей, сега ќе се префрлам ново, ова да го решам, види, како друга вертикала, знаеш, сега ќе пробам да го решам овој проблем, зашто некоја препремачува се како проблеми, што треба се решат, гледаме. И дури може би така, зашто до негде ја така гледам, знаеш, каде што... Нели, јас сакам да имам фамилија во одреден период од мојот живот и си викам као сега треба најам тој партнер со кој што би имал фамилија, така. Ама тоа време пара, така. Сега, тоа време, а имаме ограничено време, дори 130 сати да работиме, ограничени сме, да, така. Добро. И треба жртвувам од ова вертикала за да инвестирам во оваа вертикала. Ти моментално, како што гледам, моментално си рекол као не, пауза нова и да моли нова. Си имаш некоја цел каде што ќе кажеш, окей, сега ќе префламот овдека или не?
Много добро персонално прашање, ти кажам искрено. Тешка одлука е, бидејќи мојата амбиција е приоритет, секогаш ќе биде приоритет. Ама дефинитивно исто ми е исто приоритет да имам фамилија. И тоа е едно нешто прашање што од сите интерпренерски мачи, бидејќи доста имам разговарано и ми имаат речено кој ќе ти дое првото дете да знаеш дека све се менува. Како ти се менуваш као човек и таа свест ти се менува буквално на друг свет си, буквално имаш одговорен за некое суштество, ми кажува. Одговорен си за некое суштество. Али не би ќе морам да научам да живеам и да го најам балансот и да го дам најдоброто знаење и искуство да го префрлам на моето дете и да не го заборам. Бидејќи ако цело искуство го градам во себе си, зошто да не го префрлам на моите деца? Зошто они да се мачат? Јас зошто да учам сега за емоции, за посвет, за насвет, за што и да е? И за бизнес, и он да, значи, јас ќе му бидам најдобриот ментор за што и да одлучи во животот. И сега дали е за спорт, буквално, морам да сум јас таму за него, или ако си ентрепренер, ќе огледаш како втор, мислам како компанија детето, видеќи е инвестиција, и треба инвестираш време и девелопмент, и да му даеш идентитет, и да го научиш најдобро што можеш. Али, дефинитивно, би сакал да имам дете само... Мислам, поради една причина ми е, знаеш како сите викат, не сакам да имам дете, добро, нема врска, ми имам една причина зашто сакам да имам дете, бидејќи кога ќе се роди, детето е единственото суштество на планетата што не е корумпирано од општеството. И сега, ти како што растеш, се девелопираш себе си, например, те корумпира општеството. Е, апсолутно. И сега, например, ти таа нервоза и таа омраза, како дете си ја немал, општеството ти ја дала. И сега јас би сакал некам у тој environment да порасна. И си и после ке ти дое обштеството ке ти кажа ти си со сребрена лажица. Оф. И затоа на таа страна најголем проблем на ентрепренуарс е да си ги најат пријателите каде што те гледат без филтери, без љубомора. Иако љубомора е многу погрешно представено, завидување. Че ако ти завидува, некој не ти треба да ти биде пријател. Значи не ти треба едноставно. Ти ке си ги најаш пријателите што ти од тебе одговарат и да не ти заведуваат. On the other hand, ако е љубоморен, зачувај го. Зачувај го. Тој пријател да го зачуваш. Ке стане, значи ако е екстремно љубоморен и hardworking, ја имам такви пријатели. Ја имам пријатели од конкуренција. И сега ќе му идам, значи што вика на свадба. А најголема конкуренција ми е. Ама дефинитивно сме љубоморни едни на други, сакаме да сме подобар, и он, например, ќе стане подобар, јас подобар од него. И така, на некој начин, си даваме мотивација и гледаме да сме подобро од претходниот ден. Кога те прашав, нели, за фамилија и љубов и така натака, ти се фокусираше на дете. Да. А мајката на детето? Бараш романтичен партнер? Зошто ме ставаш в тешки позиции, како мразе да дадам оваа позиција. Искрено, секогаш сум искрен, као fuck it. Многу сум лют на жените во моментов. Као многу едноставно, не знам зашто, као само персонално, као не ги джаджам, као секој си има собствена визија и ги почитам сите одлуки и се останато како топ. Ама сум лют бидејќи унии се столбот на фамилијата, никогаш не беа под мажот, они беа секогаш над мажот. Они се тие што држат цела фамилија и у хармонијата, ама наставно се стаја пониско. И сега знам дека имам амбиции да станат ентрепренуарс или да станат подобро, али дефинитивно се роди еден файт помеѓу машко и женско, да кажеме, и да стане кој како ќе биде појак. Ама нема врска пак да не мешаме, баби и жаби што се вика. Моментално сум на строг пост, го викам. Че настано ми е приоритет работата и ништо друго. Ништо друго. I am just ignoring the woman into the in the red dress, буквално. Да, тотално. Матриса. А, да, тотално. Да. Рече дека се ставиле под. Како мислиш се ставиле под? Гледа како функционира баба ми и дедо ми. Имате изградено многу. Како ги наречам, дефинитивно беа аргати. Ама направам многу.
И единствена работа што успеа нивна тиот труд да произлезе да направат квалитетна фамилија и столб, е тоа поради тоа што они беа сложни за фамилиарната цел. Не ги интересира кој е право, кој е лошо. Значи, ќе се карат, да. Окей, фер, ќе се карат. Ама кога ќе дое прашањето за фамилиарната цел, оп, стоп, таму идеме. Не е битно кој е право. Не е битно. И сега, тоа го изгубија жените, каде што треба да знаат да логичкото размислување го изгубија. И сега, например, без разлика кога што се караш у врска, не е битно. Тоа е целта. Не треба да биде ништо, значи, друго упрашање. И ако имаш фамилиарна цел, ќе успееш. Ако немаш фамилиарна цел, нема да успееш. И сега тој моментот дека партнерот треба, ти и партнерот да сте на истата визија. Не дека само жените, и мажите исто така изгубија визијата што треба да бидеш. И многу нашите татковци не научили, например, што е интегритет, што е стабилност. Пример, тоа го гледам кај постарите. Постарите кажале, дојди на ручек, доаѓаш на ручек. Толку, не, крај. Знаеш дека тоа е се што се дешава наоколу и да има апокалипса, ти идеш на тој ручек. И тој е тој интегритет што не го пренесува на нашата генерација и тој е некој начин да не те свати партнерот сериозно. И затоа да многу е дилема, затоа да ама у моментов, не обвинувам никој, се разбира зашо секој си има свој живот, али у моментов мојот избор е дека јас барем, не знам, до 30 години, дека зависи како ќе дојде животот, не би сакал да дам години до која што би сакал да правам. Али дефинитивно у овој момент ми е приоритет работат и дефинитивно нема да наам некој што би бил партнер, а јас легнам у 10 и станам у 4. Мислам, не сум се ставил ја у таква позиција. Ако сакам да наам партнер, ќе се ставам у таа позиција. И за, например, тоа е тој момент од кога ќе се одлучам, тоа ќе го направам. Рече за фамилиарна цел. Кој одредува таа цел? Секогаш ја одредува, секогаш треба да одредува мажот фамилиарната цел. Али треба да се согласи и жената со тоа. Значи, ако не се согласи, веќе имате лош старт. Значи, фамилиарната цел е да се успее под секоја цена. Значи, под секоја цена да се успее. Дали би сакал, не знам, да изградите нешто. Значи, не треба ни жената, ни мажот да ги запрашува од луките што ги донела ениот или другиот партнер. Значи, тоа е фамилиарна цел. Значи, исто е како компанија. Исто е. Апсолутно исто. Ако немаш хармонија компанија, исто е и врска. И сега, например, треба да даеш доверба дека он ќе направи или таа ќе направи добра одлука. И сега тој моментот, например, она ќе направи добра одлука, да кажеме, за деца, ти ќе направиш добра одлука за целата фамилија. Ма дефинитивно, зашо го кажам, мажот и сите сега ќе почнат, да кажам, основачките да се карат, ама на некој начин тие што отварат бизнес најчесто имаат и као статистика дека имаат повеќе тестостерон и технички на некој начин не може тие што се, например, јас седам 130 сати, ако се работи за мојата фамилија, ја ќе седам 300 сати, I don't care, ја ќе изгинам за нив. И тоа е моментот каде што најчесто жената не може го направи тоа поради физички, поради ништо друго, само поради физички, и сето да се ги најдеме на некој начин местата. Жена може да биде успешна 100%. Маш исто 100%. Дали можеш да бидеш исто така да ген бидејќи не знаеш што е интегритет и да поставиш фамилиарно правило, е исто проблем. Затоа да на некој начин треба да пораснеме, што се вика, и да пробаш да само на подобро и на подобро. Зашто никој не го знае патот. Значи, и тоа беше имаше на факултетот, кој е рецептот за успехот? Нема рецепт за успех. Технички само треба да сте сложни заедно и да имате фамилиарна цел и секој што е од страна, макар и фамилија да ти се меша, не. Ова е нашиот живот, ние почнуваме сега да живееме, не ми кажеш ти на мене ја шо ова правам. Не може, например, да има и влијание фамилиарно од татко, мајка или што и да е. Не, ти си во оваа коцка, вие сте двајцата и вие почнувате, што се вика, вашиот живот. И сега, ако двајцата не сте сложни, зашо воопшто почнувате? Затоа да на некој начин идеме, играме со тема напред назад, извини, ама мојот став на некој начин е тоа дека сега моментално сакам само да се фокусирам на да се изградам кариерата каде што можам да му возможам на, да кажам, на моите деца, а исто така би сакал моите и на моите амбиции. Не ги оставам моите амбиции.
Зашто ако ги сменам тие работи, јас ќе се сменам како човек. И затоа кога никој ме прифати, треба ми ги прифати амбициите. Феминизамот веќе се доаѓа во ситуација каде што, и мислам дека ти тука го допираш, ова е, се спушта буквално важноста на да бидеш мајка и жена во една фамилија. И мислам дека тоа е, не знам зошто е тоа така. Едноставно. Значи, ако сакаш да земеш совет за да израснеш фамилија, земи совет од луѓе што имаат веќе фамилија. И тоа што имаат успешна фамилија. Не земеш совет од луѓе што немаат фамилија и се сами до 50 години. It's simple. Не може, например, имаш уште време. Не, брат. Значи, има едно нешто, кое што се вика кај жените што ми е многу жал што го имаат, е биолошки саат. Те ниф има чукува биолошки саат. И тие се тие, и ако го пропуштиш тој саат, цел живот ќе бидеш сама. Значи, нема поента да немаш деца, ако си на овој свет. Нема поента. Ако нема стварна поента. Забориме за мажи и за жени. Па, да. Ама пак, во главно, жената е прави одлуката да даде ќе има дете или нема да има дете. Она е прави одлуката. Никој друг не е прави. Значи, ти што сакаш направи, она е прави одлуката. И затоа на таа работа, феминизмот има многу бекграунд што феминизам е пропаганда што е почнал маж за други цели. Ама нема врска, не влагаме на таа тема. Ама на некој начин пак би земал, ако сакаш фамилија, земи совет од некој што има квалитетна фамилија. Нема да земеш совет што некој има се карат и бла-бла-бла и ќе земеш совет нешто. Да не дозволиш тоа и тоа да ти... What the fuck? Нема го преш тоа. Значи, зиме си совет за тоа што ти треба сега да бизнес да земам од некој поима немам што не работи у бизнес. Сега да му ја послушам неговата одлука. Зашо? Јас ке ти кажам. Затоа да не го преш тоа. Али ако сакаш подлабоко да влезем на тема, без... нема крај. Нема цел, нема да смениме ништо. Единствена работа, само може некој да го направиме љути, да почнат повише коментари, да се пишуваат негативни за тоа да... Луѓето што сакаат да си најат целта и сакаат да имаат успешен живот, ќе си најат таа цел. Тие што сакаат да си го живеат животот поинаку, ги поддржувам тотално. Зашто да не? Тој е нивен живот. Не ми интересира. Но ако ми се мешаш у мојот живот, тука нема ти толку. Да. Управо си, за тоа се слагам. И мислам дека искрено, како ти кажа, нема рецепт за... Како што нема рецепт за успех во бизнес, нема рецепт ни успех за успех во врска. Значи, како што кажа ти, мислам ја и ти, искрено не, и 20-та сме моментално сингл, така да нема може би ние што да солиме памет за како да бидеш успешно врска. Кенеш сингл for life. Се надавам, не? Да, брат. Ама, да, значи, мислам дека гледаме многу субјективно ја и ти исто така на оваа ситуација, каде што мислам дека опишуваме ние може би... нашата идеална ситуација за врска. Не викам дека тоа е единствениот начин кај што една врска треба биде. Точно. А пак ја кажам, мислам дека проблемот е кај што се пропагира од еден одреден тип на врска. И на такво едно уредување во врска наспрема дека може да го имаш, не може да имаш и такви стандарди и полови улоги во една врска, може да имаш и нестандардни. Бали не, лично ја и ти разговараме, што е нашата идеална ситуација, како ние на пример луѓе што ќе се земат совет од овој подкаст, на пример, нешто што се на наша возраст и поминале низ истото и како може се справат со тие проблеми. Да. Зашто на пример, како не си споделиме ја и ти што се случувало, нема да знаеш бидејќи си замисли ако си ако не споделуваш, јас сум единствен, јас сум центарот на планетата, тука се врти планетата околу мене. И затоа на таа страна овие работи што ги споделуваме за луѓе што се нашле во истата ситуација и можат да извлечат нешто од тоа. Али ако му даваш на некој совет, не можеш да му даваш некој совет зашто сите имаат различни гледишта. И затоа да на пример геј врски што е да туп ти речи, но не сум оддјот. Да. Знаеш како ги почитам, не ги омразувам, комуницираме, се супер сме, разговараме, пак на некој начин тоа е нивната одлука, пак се вртиме круг, ама тоа е нивната одлука, ама проблемот е што они стануваат против тоа што го почнале. Значи, сакаме еднаквост. Еднаквост е еднаквост. Не еднаквост тебе што ти одговара. И сега, например,
пробат се да одземат од сите тие работи. Се, например, како што ја дека сум спорт у ММА, имаш машко што заборил женска дивизија и ги малтретира, ги маа од земја. И сега ќе ми кажеш, тоа е еднаквост, не брат, ги уништивте женските спортови комплетно и гледаш, тепале у 100 метра маратон. Така што рекорди паѓаат. И мажите брутално починјаат тоа да го злоупотребуваат, идат у женски дивизии. Ја, yeah, what the fuck, what the fuck. Не ми се верува. И затоа сега има дестабилизација. Али пак има целосна позадина за тоа зашто е почнат целиот феминизам и сите тие работи што се. Затоа да од таа страна, it's okay. Како заврши во 3D, M3DS, како се случи? Порано снима филмови, искрено. Дојде таа амбиција у школу, правевме некоја видеа за некој надпревар. И отидовме на преварот, снимивме едно видео, дојдов последно место и I was like, no, not happening again. Да. И следната година дојдовме прво и така филмови, филмови, па почнав да снимам реклами. Имам добијано награди за некои филмови за Mobile Festival, па у Шведска отидов, у некои невладени организации, таму снимавме за екологија. И еден пријател ми рече, т.е. мојот исто така ментор ми кажа, зашто да работиш само како видео едитор, сакав да бидам видео едитор. Почне со 3D. Рекам, ајде. И почнам со 3D, значи го инсталира софтверот и не знав некоја функција да изгасам и ја преинсталирав апликацијата секој ден. Тоа се вика за моите колеги Soft Select. И едно копче Б ме заебаваше цело време, не можев да го најдам. И тоа цело време беше предизвик и затоа влегов во индустријата, бидејќи многу интересна и тешка е. Интересна и тешка и затоа да проложив со 3D-то. Али после како фриленсер станав, работа за многу компании и за Дубај, најдобар проект ми е Дубај Експо 2020, што сега го реализира покасно. Дори ова го работе во 2016. Ми прогласија за едно најдобите фриленсери, имаше некој шоукес во Њујорк и тоа беше кул. Али во главно, пак ќе се навратам, фриленсерство не бидејќи е база да некој да ти оцени работата со рейтинг и денеска може некој ти стави кец зашто така се осеќал и ти джабе си работа цел живот. Затоа да, од таа страна е основав академијата, бидејќи сакам да ги создавам најдобрите артисти во светот. Че тоа ми е барем целта и тоа ми беше на почетокот, бидејќи немаше тука академии никакви во главно да научиш 3D и се. Затоа мислам дека тој беше проблемот што сакав ја да го решам и до ден денес сум презадоволен што го работам. Како би ја дефинирал со една реченица M3DS? Моето 3D студио. Тама името? Да. Кул. Значи, и целта која го почна твоето 3D студио беше да криеш светски талент во, во креирање 3D модели од овдека, од Македонија, бидејќи локално вие обучувавте луѓе. 2016 април, ја, значи март 30, започнавме M3DS, започнавме, мислам, цело време зборувам нужинама, I was the one man show. Колку имаше пред да почнете искуство ти со, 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 нели, со 3D и креирање во самата, нели, као, од ти со таа технологија, колку имаше искуство до тоа? Па мислам дека беше доволно за тие курсевите што ги имавме, но не беше како парче од индустријата, како сектор, почнавме да почнав да предавам, зашто бев предавач на академијата и гледав колку што можам максимално да го дам моето знање, зашто го имав прилично супер, бидејќи работев се вика hard surface, само како роботи такви работи vehicles. Тоа беше на почетокот со академијата и на некој начин до таа генерација што добија највеќе, да кажам, тие само што влегува максимално во 3D-то, сите само тие успеа. Од академијата, и со што имаме сега едни од стануваат тие од таа генерација на најдобрите артисти во светот, али само тие што гледаат да не пропуштат час и што дава плюс, тоа има заслуга, значи ние сме 1% заслуга за нивниот успех. Они се 99. Значи само зна едно нешто што ги учевме тогаш е само ако кликаш и само ако кликаш и ги ставиш сатите, значи нема шанси да не успееш. И затоа да сеаќе ми рече некој, јас сум ќе бидам поуспешен од тебе. Ја работам 100 сати неделно. Најмалце.
и правам многу повеќе грешки од тебе и многу побрзо учам од тебе. И затоа да колку повеќе грешки направам, повеќе ќе се дојдам на тоа ниво. И како ти се развива карактерот, така ќе станеш подобар и подобар. Затоа да на некој начин тоа беше почетокот што ги учивме и после вклучивме нови софтвери, каде што веќе можеше по креативни работи да се прават и добивме буџет. Зашто знаеш, почнеш фирма, не знаеш да направиш фактура. И like, don't do that. Не знаеш ништо сметководство. Правно нешто да знаеш исто е тоа многу. И бев на секаде и затоа тоа што никош не се нарекав ентрепренуар. Те прашав иначе за ова, затоа што ме интересира дали имаше некој ти чувство на... Се не знам по македонски како би окажала, ама импостер синдром, каде што е дали сум доволно добар ја да предавам. Или не? Не, зашо... мислам убаво што ме подсети, беше, ако отворам академијава, единствен приоритет ми е да станеме авторизирани тренинг центри од Autodesk, зашо немаше. Ми имаше само една академија што го имаше таа сертификација. Кога добив за инструктор, станав најмилот авторизиран тренинг инструктор на планетата. Значи на 20 години станав инструктор и они ми дадоа лиценца да предавам, со тоа што не беше само шала байзерско да отвориш академија и да почнеш. Сакав да имав таа сертификација интернационална. И мило ми е што на нашите тие ни работилници што ги организираме секоја година, имаме до сега скоро 8.000, од Македонија се 7.000 обучени. Запознаени, не обучени, запознаени со нашата индустрија. И добиле ми генерална сертификација со тоа што доаѓа до еден голем процент од младите да ги имаме, да имат помината низ тие обуки, што ние, да ти кажам, дигиталната писменост се качуваме како ставката на Македонија. Чекај, вече 7.000 луѓе од Македонија... Да, поминали низ нашите простори физички. Кул. Ама тие не биле дел од вашите програми сите? Не, не. А после влегле во самава индустрија или? Значи, тоа е интересната работа, кај нас сакаме да ги запишеме само тие што сакаат да учат. Значи, ние можеме да идеме со селс. Као да го свртиш филмот и да се запишат и да ја поврзеш емоционално. Значи, тој селс, пич можеш да го направиш. Али почнавме едно време тоа да го работиме и гледаме квалитетот на студентите што се запишуваат е многу послаб. И си реков на тој момент, не би сакал ова да... Не си ја гледам така фирма тој ден. Значи, M3DS, моето 3D студио, ќе беше секој 3D студио. Значи, затоа сака да биде, кој ќе се запише некој студент, да се, еј, знаеш, ова е моје студио и се грижи за него. Сега моментално на програмите што ќе ме запишу на студентите, така 90% даваат се од себе. Даваат се од себе и таква генерација се што е има моментално, се бори за 24-та да стана најдобри артисти во светот. И не можам да бидам погорд бидејќи седат по 12 сати во M3DS. Да, 12 сати седат. Од понеделник до петок 12 сати и студираат и да им даваме задачи како да работат тимови, значи дури сеже во моментов што го разборам тоа бидејќи ја у таква атмосфера сум презадоволен да работа. Се многу битна работа, се грижиме за нив и они да се девелопираат и гледаме да нема никаков притисок додека го работат тоа. Многу битна работа. Значи, да, мислам, притисок ќе има цело време, дедлайн и такви работи, ама они кои ќе работат тоа се осекаат, значи, супер и возбудено и го сакаат тоа да го работат и на некој начин сум презадоволен. Знам дека се префрливте вие онлайн, така? Да. Ќе дојаме до тоа, но се спомна дека има уште дечки што доаѓаат на лице место. Како ви е поделено тоа? Ова ни моментално последната генерација што учи во живо и онлайн, значи имаме сега програмите што ги почнавме од септември, и беа и онлайн и во живо и викаме, ајде да нека биде последна во живо генерација, зашто ние сме многу подобра школа онлайн. Значи од кога дојде короната, ние тотално сватевме дека сме требале да бидеме онлайн школа, као на Дискорд ни се часовите, као сите имаме интеракција. Значи, кај нас инструкторите се по просек 22 години, 23, што се екстремно млади и го разбираат студентот што, како ни што поминува. И замисли сега некој на твоја возраст и предава на теа, ама страшно се добри. И на некој начин тоа беше една одлична работа јас да се трнам како предавач, зашто сакав да расте академијата, се разбирам, а понатака имаме друга визија за академијата. Али да се вратам на темата,
Сега имаме во живо 20 студенти. Со тоа што онлайн не си исто така 20 како стандардна едукација, например, се учат понеделник, среда и петок, а новите програми што ги имаме може да учат од сабале до вечер, значи може 3 саат сабале да учат кога сакаат. Сабота и недела исто така. На своја темпо. На своја темпо. Значи имаме успешно само тие што се self-disciplined и што го сакаат тоа, на програмите се успешни. Значи не ти треба инструктор. Значи ние го изчвакавме материјалот, потрошивме тон пари само да го девелопираме продуктот најдобро што може и гледаме сега што подобро и подобро да го правиме. До пред корона вие само таргетиравте и обучувавте македонски студенти, така? А. Сега од кога идувате онлайн имате студенти од преку 90 земји, 97 земји. 97, тоа. Тоа е лудо. Не, тоа е фантастично, искрено ти кажа. Да, е фантастично, ма лудо е. Не, да, на очекуваше дека такво нешто ќе се случи? Не, не очекував бидејќи тоа е исто така дел со нешто и со партнерството со Epic. И значи не очекував ни до таа ситуација да можеш да разговараш со сите националности. Значи онака многу ја работи се баш јаме од Германија студентка што ќе дојде и тука има моментално организираме пак тие обуките што кажав 7000. И таа што ни е на веќе на студиските програми од Германија ќе дое сака да дојде да помогне уживо да им предава на студентите. И ќе биде да се разбира на наставата на англиски со тоа што замисли некој доаѓа од друга земја тука и зато мислам фантастично, немам коментар. Колку имате сега студенти на овие онлайн на онлайн академијата? На сите програми? Извини за тоа. А на сите програми скоро кажав 1800, како што така кажав тогаш, 1800 се во сите, на тие што се на self pace се искрено не ги знам ни бројките, некои вкупно до 300-400 така нешто, не сум сигурен моментов. Браво. Али добрата работа што на тие специализираните обуки, значи замисли, се запишуваат на курсот, тоа што не е еден $45. Го изучуваат без никакво искуство и си прават собствена игра. И може да е паблишна таа игра. Значи без никој инструктор да им помогне. Ако имаат некое прашање случајно, може да си пишува на Discord и инструкторите им помагаат. И тоа се многу специфични прашања за тоа да се окей, да заглавиш на тие. Затоа да тоа ни е нашата насока натака, а моментално маркетингот на некој начин сакаме да го да го стапиме на нула, да не трошиме ни еден денар на маркетинг, затоа звучи лудо и глупо, али се запишуваат студенти само што сакаат да учат 3D. Значи нема шо, не можеме да ставиме реклами, да не станеш, мислам да не прекинеме да ти скачаме на екран. И наши и секој ден ќе опрешта, и секој ден, и ќе се запишат луѓе што си им создал фиктивно сценарио дека они ќе може да станат 3D артисти. Не, то, ти доаѓа од внатре, например, како што мене ми дошло да бидам ентрепренуар од внатре, така и ми дошло нив да бидат 3D артисти. И затоа да, кога ќе доеме до момент да се запишат вистинските луѓе на академијата, ќе имаме подобар ранг како школа, зашто сме сега моментално најдобра школа во Источна Европа, а во светот сме 43-то. А таргет ни е да бидеме за 24-та прво место. Дали мислиш дека ќе добиеме најдобра школа ако случајно почнеме со такви реклами да збориме? Мислам да ги правиме и да ги дистрибутираме до луѓето и да им правиме ефективно сценарио. Да, од страна на финансиска работа е добро, но од страна на кај компанијата иде и нашиот бренд, не. Но тоа има некој работи што се не и некој да. Која е стратегијата за дојдето до прво место во светот? Да ги запишеш студентите што сакаат да седат 12 сати да го работат тоа што сакаат и да имаат визија да станат најдобрите артисти во светот. Тоа го имаме моментално. За некој што слушам, како да знае дека е ова за него? Ако игра игри, и ако има си има речено, еј, можам да направам подобро играва, тоа е првиот индикатор. Значи ако најдеш некој баки те нервира цело време, и тоа е првиот индикатор. Затоа да, таа страна, ние работиме исто така за филмови исто едукацијата, можеш да работиш повеќе сектори, али сакаме да се фокусираме максимално на гейминг. Затоа да тоа е првиот индикатор, а вториот индикатор е да инсталираат некој софтвер со тоа што сакаат да пробат работи и гледаат на интернетот. И, например, најверојатно ги знаеш и Коридор.
Е, па и они се исто така дел што што го движат мувментот и кажуваат како се работи со филмовите. И затоа ние правевме конференција тука, чисто се запознаат, да ја видат позадината и да речат и сакам ова да го работам. И затоа не, ние некеме, знаеш, ги правиме тие обуки каде што доаѓаат, нели 7000 има доедено во нашите простори. И сега, например, ако некој се пронајде, дефинитивно, значи, заинтересиран си, топ, доаѓаш на тој еднодневен настан што се вика Game Design How-to, GDHT, и таму се тестираш дали ти сакаш да продолжиш во индустријата. Значи, нема нешто, например, ти, еј, денеска седам 3D да работам. Немаш. Мислам, логично е дека не можеш да се запишеш на некој на академијата, дека директно можеш да работиш. Доаѓаш на тие настани, се тестираш и толку. И тоа го правиме на скел. Секоја година по 800 лица поминуваат кај нас во просторијата. Во рок од 20 дена, сега на 15 јуни започнува настанот. И на некој начин гледаме само да ги запознаеме, дали ви се свига, не ви се свига, тоа не е дел од стратегијата. Ако некој, например, студент видиме потенцијал, ау, човече, имаш еден сега, едно девојче што сега ще запиши, татко и, например, не го интересира. И му се, значи, му се ауо. Значи, мораш да ја запишеш дека е добра. Не мораш. Иначе секој студент мора да помина преку мене. Мора. Значи, за таа страна си го штитам веќе брендот, не кем... Чекай, и ти што се онлайн од 97 земја? Да. Сите. Мислам, ти што се на тие регулаторните програми може да директно сања, па али... Мојни, значи, што прават? Се запишуваат и починјат онма со програмата. Не се замараат да комуницираат со нас. Uh-huh. Али зборам ако... ако сакаат, например, да се вклучат од тие што се специализираните програми со еден на еден поддршка, што нудиме ние, например, кога ќе запишеш на академијата, имаш еден на еден поддршка. 7 инструктори на твојот приватен Discord сервер ти се доделуваат и они ти помагаат и те девелопираат. Значи, тука имаш грешки, на тоа ќе се запазиш и све. И тоа не е поендата. Али мора да поминат сите студенти, зашто на некој начин сакам да идеме по тој пат на така. Зашто, искрено, од се што сум видел и што сум разговарал со сите мои ментори и што имале огромни и мали бизнеси, све, тоа е, значи, play the long game. The short game е многу лесно. Фрли пари, ROI, колку имаш return of investment, пушти ги, пери ги, и оно на крајот ќе се заебеш. It will hit you very hard. Како има разни програми, рече, така? Може ми ги дадеш на брзинка лејаутот, као имаш некој интро програма, реков теб, долгорочна програма, што добиваат, колку што? Имаме академска 1, 2, 3, 4, се, тие ни се главните, тие што доко ќе завршиш академска 4, веќе си имаш собствена игра за PlayStation, се да девелопираш и немаш потреба да имаш никакво искуство преходно, као никакво. Само желбата е битна и да си консистент. Значи, консистентно се најбитното нешто. И сега академска 1 е $890, академска 2 е $990, академска 3 е $1090 и академска 4 е исто така и $990. Сега академската 1 се девелопираш како артист. Тоа значи академска 1 година, така? Да. Значи целата програма 4 години. Да, 4 години, ама што интересната работа ти, значи ги завршуваш, значи можеш да ги завршиш 3 до 6 месеци ако сакаш. Аха, значи ако стварно Ако мислам првата академска година сигурно ќе биде потешка, затоа може да биде до 5 месеци, 6. Академската година 2 можеш побрзо да ја завршиш, али како што растеш како артист и се девелопираш, значи имаш опција. Прво не продававме цела програма 3690 евра, тоа што беше огромна сума искрено, ама беше прениска со тоа што ти колку имаш возврат, значи колку ќе вратиш од твојот инвестмент. Сега ти, например, инвестираш во академијата и треба да се вратат парите сега. Не завршуваш курс. И затоа да we are playing the long game, дека ти што ќе се запишат, ќе си го вратат инвестмент. Значи, сите студенти што имаат завршено со сите часови, имаат 95, скоро 100% поврат на инвестицијата. Али луѓето имаше проблем каде што не може да поминат цела програма, се разболел, бла бла бла. Тековни проблеми. На онлайн програмите можеш сите часови да ги поминеш. Значи денеска ако имаш нешто окей, не. Денеска нема да фатам ништо. И следен ден си поминуваш, еј да се вратам и на пример сега идеш да работиш на некоја работа.
на некој студио, да кажеме, и тоа што го учевме, како беше? А, ќе ти текне, нема ти текне. И се уклучуваш на нашата платформа, се враќаш на тој час, ти се available часовите цело време и имаш сапорт од нашите инструктори. Супер. Кажи ми, еве ја ако почнам се со програмот, која ќе може да се вработам? Прво... И каде ќе се вработуваат луѓето кај вас? Кога ќе заврши со програмите? Академската година 1, мислам, работеле на, на секаде. Значи од Disney, Marvel, HBO, TV+. Ова се студенти од кај ваше име? Се студенти, Diablo, Call of Duty, безброј. Значи има премногу titles. Значи не сме ги старени сите на веб страната, искрено. That's a disadvantage. Академската година 1 дефинитивно најмалце можеш да работиш како фриленсер, како најмалце. Академска година 2 можеш да работиш веќе во некој студио како веќе како джуниор, али зборам ако стварно е заврши програмата и спе поминеш бидејќи имаш многу многу на пример tasks. За секој час имаш најмалце 4-5 работи што треба да направиш и немаш така и ќе упоминам часа на not going that way. И на пример ако направиш имаш ни тековно тестови, кога ќе за тестот се уклучуваш лайв на Дискорд и додека го преш тестот те гледат сите во Дискордот како го преш тестот. И тоа е интересна работа, со тоа што си помагаат и ни на други си се гради самиот комјунити. На некој начин се чувствам пресрекен дека тоа се случува и си споделуваат искуство. И, например, ако некој има проблем, ќе пише на Дискордот и ќе им помогнат студентите на студенти. Академската година 2, како што кажав за джуниор, академска година 3 веќе се специализираш во моментот карактер дизайн, со тоа што не е најголема специјалност. И сега поминуваш ни се на 6 месеци правиш еден карактер, а тој карактер е буквално за God of War, до тој левел се стига. Значи до тој левел за можеш мейн карактер во игра да направиш и ти технички си го импортираш во Unreal Engine и можеш веќе да го пуштиш во некој игри да работи. Значи до тој степен имаме девелопирана целата програма за да се стигне. И академска година 4, дипломираш ќе го наречам, со своја игра. Значи тоа е фантастично да можеш ти од почеток до крај да направиш на собствена игра без никакво искуство, не ти треба да знаеш кодирање, бла бла бла. Се си имаме направено џвакано за ти да можеш да стигнеш до тој левел. Со тоа што неофицијално уште немаме постирано, ние станавме партнери со PlayStation. И да може веќе тука дека ти треба special kit за девелопирање на игра. Значи немаш само ей, ги заошвирувај паблиш. Не работи така, мораш да на посебни PlayStation и да ја тестираш играта, да сабмитнеш, да ти вратат bugs и имаш три пати да им сабмитнеш, после третиот пат си банира. И затоа да има и тоа, за тоа процедура и целата кај нас се гледаме да изучиме да ја поминат студентите. Али во главно каде се сакаме да се вработат е во моето 3D студио. Тоа е целата поента. Што ќе прават во твоето 3D студио? Ќе се девелопираат игри. Mm-hmm. Следната мисија на нашата компанија е да станеме значи full time game developers. Интересно. Имаш некоја идеја за некоја игра? Видов дека имате охиджа, така се зборува? Да, тоа беше само за тој надпреворот, чисто пуштив игра, да, ама тоа беше како, ей, дечки, можеме нешто да направиме. Знаеш, и тоа беше направено у месец и пол, зашо, мислам, извини, карактерите си тие работи, вкупно 5-6 месеци, извини, моја грешка, али би сакал на нашите дечки се име одозволено на работа. Ей, сакаме да правиме така игра. Кажи ми, само кажи ми го вашиот дедлайн. Ни требаат 6 месеци, добро. И ги пушташ. Они играат цело време, например, немам време да играм. И ако почнам да играм, ќе оставам се на страна, бидејќи сум за тоа многу зависник, ќе сум играл многу игри. Али сакам да ги оставам, они да си ги направат собствените најдобри игри, зашто они пак работат во нивното 3D студио. Затоа да нивните идеи се, освен ако не забега, тоа е друг момент, бидејќи и тие работи се решават, бидејќи треба да има starting point и end point, али им се отворени рацете да работат што сакат. Каков е бизнес моделот таму? Колку луѓе имате во M3DS? Че, сега сме значи, full time све 11, со тоа што до септември треба, како што ти кажа, дека ќе бидеме 30.
Али во главно тие што работат на игрите толку се 11 со тоа што на некој начин во моментот се тестира пайплайнсот како е за игра, како да се направат асети за играта, како да се имплементират и се до, ќе ти го кажам таймлайн на фирмата, нямаме никакв проблем со тоа, до мај 24-та дека сигурно ќе се тестираат сите пайплайни што ќе одговараат студиото и за да може понатака се почне веќе игра да се прави, да може да, да се паблишне и веќе да почнеме живееме тоа. Значи тоа е на наредниот чекор за... Да, наредниот чекор дефинитивно тоа. Интересно. Имаш некоја угла, некоја идеја за игра или... Не, они што сакаат тоа. Аха. Немам никакв проблем со тоа, бидејќи они ќе работат на играта и битна работа е сите што ќе работат да уживаат у тоа што го прават. Нешто ти сакаш да, да фрлиш некоја тема? Па, ќе кажам најтешката одлука што ја направи за што M3D е порасна, тоа го заборев. Ајде. Кажеме со Epic Games дека сме партнерство. Епик Games, да. Да. Epic Games е лудило од компанија. Whales. Whale, white whales. Буквално. Тие се едни од лидерите во гейминг индустријата. Се. Имаат и свој... Unreal Engine, што е нели енџин за правење игри. Fortnite. Fortnite, најголемата игра може би што искочи последни неколку години. Конкуренција на Steam е несенија од конкуренција со нивниот шоп и така натака. Точно. И буквално мислам дека нивниот енџин е револуционерно, мислам, со технологија сега што искача. Како како ствари се случи тоа вие да бидете партнери со нив? Ке кажам еден цел таймлайн со нашата интеракција со Epic. Почнавме од 2017-та, од 2017-та некоја интеракција, значи бев на конференција, се запознав со нив, ние користевме Unreal Engine, уште не беше толку актуелен, кога беше исто како еден engine Unity што се вика. И го почнавме да го користиме и да го имплементираме во академија, секоја година имавме проблема, викам ова е еднината и ова го правиме и не ми е гајле. И зашо викам еден ден ќе бидеме партнери со нив, I don't care, визија, емоција. Долготрано, консистентно и успело. И 2018-2018 и наш имаме некој, пишуваме, правиме едукативни обуки за Unreal Engine и имаме обучено до сега 600 лица, као запознаено. И ве молиме да ни ги одблокирате IP адресите, зашто има премногу sign-ups. И добро ни пратија први книги, стикери, кога само да, шат, да ти речат кога не ме замаре, доста ти е толку. И така се дешаваше 2 години. И направивме конференција 2019 со M3Con, каде што дојдоа од DreamWorks, од Pixar, од целиот свет експерти да предаваат тука како ги заработувале филмовите од Sony, Into the Spider-Verse. И на некој начин дадовме една експозитура из цел свет, M3 е тука и толку. Така се појавивме во светот со конференцијата. И после дојде 2020-та, короната, организиравме конференцијата и сикаме, еј супер, организиравме, закупивме цела филхармонија. Зимавме много експерти од Дизни, од сегде, цел свет. И од Епик исто така дојдат, требаше да дојдат. Интересна работа, се појави короната. Што треба направиш да донесеш експертот тие? Као таков експерт тука? Треба си многу и најат човек. Као треба си многу и не, така, сигурно имам преку 2-3 илјади мейлови. Значи да дојеш до Дизни, не. Као од процедури се остана тоа, ама до директори дојав ми до све. И, не е само на LinkedIn над ними пиши, но не да знам врк да идам. Значи 30-ни цела процедура, папирологија, Pixar поготова. Оу, човече, Pixar. Договори сите тие работи, например, кога беше конверцијата 2019-та, ако некој снима, ти си тужен. Аха, Spider-Verse премиерата беше у Македонија, у Скопје, у МКЦ беше. Што збориш? Премиерата и после човекот добива Оскар. Првата презентација за како е направена о Spider-Verse беше у Скопје. И тогаш имавме дроубек. Значи организираме така конференција и пишуваат луѓе другите фирми, како, еј, нема да дојдат у живо тие луѓе. И само ми се почнува да се од луѓе, еј, абе, ова ќе биде онлайн? Викам, не, живо тука доаѓаат. И престана картите да се купуваат, како ниједна карта не се купуваш од следниот ден. И среќа
Господ да му даде благослов. Ерик дойде 15 дена от Пиксар, човек от порано. Ще видя Македония. И пуштивме слика дека е тука и почна пак да се продават картите. Али той, да кажем, таймлайн от нашата експозитура. Може и за тоа после да разговараме, или кога било не е битно за M3Con, защо сте така добра приказна. И како ще дойга таймлайн от 2020-та, организираме Филхармония, тоа беше нашиот првиот банкрот. Тоа беше најакото. Беги цела инвестиција, што се е имал, значи све даваш таму. Хотели, авионски карти пропаѓаат, нема поврат на пари, се разбира. Филхармония, све. Све, се што ти организација, се што си инвестирал, тоа ти. Иде у пропаст. И тоа беше одлична работа. Заради короната се, тоа се. Да. Не стигна. И у тој момент правевме едукативен настан со 800 лица обучувавме. Како правевме билион работи. Како бевме на full force. Значи 2020 требаше биде наша година. Како требаше биде наша година. Ме скрши емотивно. Ау, човече, ме скрши емотивно. Не си реков као... Тој момент си викам, нема надеж со ово. Као, ке стигнеш, го кршиш дзидот, стануваш експозитура, доаѓаат Дизни, сите доаѓаат. Значи, најаките у индустријата доаѓаат ке тебе, не идат у Германија, не идат у US, значи доаѓаат ке тебе. И ги носиш у Скопје, у парк ги шета, што се вика, така беше со прекомната конференција. И тоа ти пропаги, тоа што паднав ментално и година и пол си искочив. Реков, не работам у М3. Чао. И идев на работа. И тоа е тој dark side на entrepreneurship. Нишо не прави. Кога идев на работа, еј, работам, глупости работа. Приоритетите беа најдоле. Вели, работата беше најдоле. Се simple tasks, као ништо. Не им треба да се изгледаше на ништо. Као ништо. И кога заврши короната, пак се адаптиравме ние на онлайн наставата, така беше, се запиша први студент, ни беше македонец од Италија, се запиша. Сикам, е, знаеш, интересно ме зачеша малце. Кој гај, врати се, врати се. Е, тогаш започна таа дубачка. Како го добивте тој првиот клиент? Маркетинг имавте нешто? Не, ништо. Е, гледам, пишев, Македонија има, јас сум македонец, никош не сум бил во Македонија. Ама, ајде да се запиша. И ни даде мотивација, одлично, и ми се уклучи бубачката пак. Значи, јас немав бубачка, иначе као, само се откажав. Као, fuck it, I don't care више. Као, не ми е гаја шуја да се деси. Као, иди да пропаси. Значи, ние бевме 6 месеци буквално без она да затворим 30 да... Значи, ми е гаја, окей, ми е гаја. Ми е гаја. Изгубив желбата за ентрепренуар, бидеќи сварно дал все од себе за таа 2020-та. И окей, помина таймленот, почна бубачката, како што ти кажам, пак да работи. И ме контактира Unity, што се конкуренцијата на Epic, и ми кажа, дај почнете да предавате Unity, знаеш, имате Unreal, сменете се. Добро, викам, ќе размислиме, јас лайк, пишување на Epic, нема ништо. Да они пак да не земат нас, као, да работиме на комуницијата, мислам да сработуваме, окей. И после 4 месеци пак Unity, тропа на врата. И си викам, окей, ако не сменам нешто у бизнисов, толку иде у пропаст. Као све иде у пропаст. Окей. И тука се разбира короната. Почна веќе луѓе да, знаеш, да можеш да леташ у друга земја и да не носиш 24, мислам, пак носевме 24-7 маски. Имаме пријател што е во Epic Vice President и му пишувам персонален имейл. Ако немаме со вас соработка, ние идеме со Unity. А он знае што прави M3DS. Као све, не е тотално, ама свесен е што сме направили. И само си викам, окей, пратив. И само викам, о, that was a bad idea. That was a bad idea. На некој да му даеш услов, who are you? You're nobody, буквално, никој ништо не си. И во ново се јавам на пријателов од DreamWorks, што исто така имате интеракција со Epic, и викам на видеокол, викам, ова и ова се деси, ова и ова се направи, need a backup, викам. И викам, да, you're fucking idiot, викам, идиот си, живи се, тотално си идиот. Ама ке видиме. Тоа е ентузијаста за тој човек, ако гледа се на позитивно и ми се свигаше. Не бе пуша на тој левел тогаш, и он пиша на Epic, и да ви предложиме, имам една компанија, супер си поминавме, бла, бла, бла. Нема ништо 2-3 дена и само стига
Epic, тоест Educational Manager, као и VP-то исто пиша следна недела трес у Германија. Само тоа беше. Ама за кухе? Идење у Германија све и седнуваме на маса. И те прашуваат што, како, бла-бла-бла. И... се пробав да ги импресионирам, као се пробав, дори имав уже изведија тартов им дал, да ти кажам искрено, као се, као give it all you have, продај се најдобро што можеш. И ти се прашуваат се тотално што работиш, каква е поентата, што си направил за Epic и све, не се свесни бијаки голем сектор, е. И оно више не се имаат понуда на масата. Секогаш си имат пълна на масата. Само ти си бабляш. Значи, ако си ти на тая маса, веќе имаш договор. И сега прашањето беше Стефан, супер, топ. Али, јас ако бев дедо мраз, која желба можев да ти ја исполна? Они те прашуваат. Да. И си кам, оу, супер, и дека имам еден ментор шој од US. Дека е многу далеку, као ептен левел 7-8. 9, брат. 9, а? Ау, брат. Среќа, значи тоа ми беше као, дори го добив на, кога почнав со M3DS. И ми како некој те викне на состанок и ти даде отворено нешто, да знаеш дека ќе те заколе, да знаеш дека тоа ќе се деси. И у тој момент си кам, еј, знаеш, ми ја кажува за дедо мраз, ми го поставил прашање, тој was like, а, чек. Окей, ние викам, јас ми беше одно целто глава што треба побрам, зашо ако се здъткам тоа што ќе направиш. Бидем одговорни за Epic Games, за цела Источна Европа. За се. Окей, знам дека не можам Европа, зашо Германија ќе трябаше да се тепваме со нив. Ама Источна Европа, целата. Зашто тоа беше the only thing available. Моментално сме ние одговорни за цела Источна Европа, за сите универзитети. Буквално за сите. Значи сега предаваме Украина, у Загреб, во Унгарија, Србија, сега починјаме Нови Сад, да. И од кога им кажав за Источна Европа, рекол окей, и ама ќе ти даеме договор, да знаеш. Ама договор. Кога го прочитав договорот, ми требаше сигурно 3 дена. И тоа се пишува, да знаеш дека беше буквално сум го споделил со сите што ме прашале со тоа, дека е еден пиштол репетиран и вперен во тебе. Затоа да од таа страна, кој ќе заврши договор, фала Богу. Што значи тоа? Тоа значи дека се може да ти земат ако сакаат. Али тоа ми беше мојата визија, бидејќи си реков, го прифатив тоа предина причина. Дечкиве, им кажавме дека еден ден во животот ќе соработуваме со Epic. Јас се спостев во таа позиција, си викам, еј, еден ден во животот ќе бидам у соработка со оваа компанија. И тоа, от овие шо ми пријателот од DreamWorks, ми вика, еј, конечно ги доби, замисли. После 3 години со нив соработуваш, као многу малце луѓе соработуваат со нив, следен чекор е да те купат. Значи, ова ти е тест и второто е да те купат. И сега сакаме да се тргнеме од таа страна, ние сакаме да се тргнеме, туку завршува договорот и нема више да бидеме одговорни за тој цел оддел. Али сигурно ќе има втора понуда на масата, која не кем да зборам пред време, ама дефинитивно би ја одбил. Зашто, да, сите викат идиот дека си, да, тотално. Али нашите производи се страшно добри. Страшно добри се. И верувам во нив. Нашиот тим верува во нив, бидејќи они ги направија. Производи? Академска 1, 2, 3 и 4. Значи курсевите. Да, тоа е таймлайн кај што сенуваш и сам учиш на себе си и тотално. Луѓе, значи, јаме, например, пред некој ден се запише еден од романија. И вика, ова е најдоброто нешто што сум го видел. Зашто он веќе е почнато 3D индустријата и ми вика, сетиш джвакано, сети, и знаеш ти дава мотивација. Кај што човек веќе работи во индустријата, е веќе запишен на курсот. И ти вика дека ти е стварно добро. Не е некој почетник да кажеме, зашто уште не знаеш што се случува. Поминале многу курсеви на Udemy, што и да е.
И да се навратиме на темата со Epic, кој ќе заврши сега тоа со договорот, сакаме да се фокусираме баш на производите, али дефинитивно кога ќе работите со некои компанији, кога ќе се работувате, значи, како што ги зборевме левели, значи си имаш, ќе искокнеме некој само, имаш рибички, буквално тоа ти се, окей, онака како отвориле пилјара, нешто така, нешто многу мало ситно, као семкара, така нешто, после идат пираните, после пираните идат екулите, па после екулите идат White Shark, па после идат Whales, Epic Games е Whale, и понатака е, тоа пред Whales е банкарите, па и на крајот е тек трето, четврто. Овот кај ти е? Среќа, мислам, пак е исто така, мислам, за, како што ги објаснив левеливе, добро, не ставаме предаторите таму, така, затоа ме прашуваш да ще има и предатори. Life. Ова е твој фреймворк? Па не, пак има Shark, што сите ги дефинират као, ако е Shark некој бизнесмен, поек што е и Shark Tank, Shark се тие, да, Shark се. Mm-hmm. Например, овие големи компанији, како што е Epic, се Whales, значи така некој сайзер, така, како некоја фраза, како нема нешто специфично, предаторите друго нешто. Не, не, овога на тоа. А, и понатака се други левели, што не се битни. Дека не стигнеш до таму, кога ќе стигнеш таму, ќе знаеш какво се. Не, ја не викам дека не се управо, само ме интересирам. Не, не, окей, фер. Дали тоа е твоја некој систем на размислување, дали нешто што си го видел и го применуваш, или од кај ти доаѓаат овие нивоа од 1 до 10, овие од рибички до китови, до айколи, така натака? Ако дојдеш до левелите, самите се појавуваат. И најчесто не ги кажуваат како левел 1 и левел 2 и левел 3. Значи, тоа е на некој начин, сум сретнал повеќе луѓе што ми го кажа листото и ти преска ми го кажа левел 3. Од кај го знаеш? Он ти го скажа тоа за тоа? Нема, добро, на почетокот го напомена левел 3, дека кој си ти, како го поврза. Не е битно. Самото ти доаѓа. Например, за левелите. А за пираните, овие што се за тие работи, е нешто адаптација што е веќе слушнато. Затоа се вика Shark Tank, да кажеме, шо е емисијата. Дека тие се Sharks. И ти сега се адаптираш според тие левели. Окей, ако пираните се, например, многу... Најчесто се пираните ги има тука, окей, ама ги има Америка. Тие се, например, 95% од тужбите во Америка, мислам, 95% од тужбите од целиот свет се случуваат во Америка или од Америка. И затоа се тие што цело време ќе сакаат да зграбат нешто од тебе. Или, например, сега некој да ти искористи додека си тазе и да те злоупотреби. Како, например, некој дефинитивно имало бизнес што може да те злоупотреби или те злоупотребил. Знаеш, и таа работа тие се тие, да кажеме, пиранија, после Shark се тие што сакаат да ти земат чанко од твојот бизнес, тие, да кажеме, 20-30%. После се тие, да кажеме, ајде ги наречеме Whales, скукаме предатори, Whales, каде што сакаат тотално да те земат ако си добар. Знаеш како, 90-100% од бизнисот, нека да имат интеракција со тебе. А тие најчесто да бизнеси каде што може да работи бизнисот без интерпренуарот. Например, Apple, да, дефинитивно работи без Стив Джобс, ама да беше Стив Джобс уште во Apple, ќе беше на друга дестинација, буквално таа компанија. Нема се заебава да прате електрична кола. Мислам, тие се тие работи каде што бараат, например, тие левели, например, тие се левели на ентрепренуар. И сега тие, например, кој ќе најдеш на такви работи, мојата, како поставено спрема, тоа е дека I don't sell anything. Ништо не продавам. Ништо. Јас сум се измачил таа страна и денеска кажам, дечки, денеска сме гейм компанија. Да имам некој, да кажеме, shareholder во мојата компанија, каде што има удели во мојата компанија, не може тоа да го направиш. Зашто нисам тоа еднината? Не можеш тоа да го направиш. Ке кажеме заеднички. Сите. И сега јас, например, не имам таа слобода да можам да сум интерпренуер. Технички, единствена работа што е добра работа е Елон си има во сите компанији удели, каде што ништо никој не може да му каже. И он си ги прави од дулките. И сега, например, мојата визија за компанијата е да станеме гейм студио, мојот бизнес модел моментално е едукација. И сега моментално да има шерхолдер, ке каже, нема да го преш тоа. Ке останеш едукација и ке го милкаш.
И никогаш цело време ќе бидеме едукативен систем, ќе зависиме од софтвери доколку се сменат, ти сменат физ и цело време, например, зависиш од некој. Да. Слагам со тебе и мислам дека тоа е замка во кој што многу бизнеси на почеток, посебно стартапи, влагаат бидејќи земаат пари кои што ги немаат од луѓе кои што знаме да ги ајкули, ги дефинираш ти. Да. И се робови стануваат на ти ајкули и работат за нив, а не за бизнисот и за проблемот што го решаваат. Не, работат туку си ја зарабуваат креативност, што е уште полошото. Зашто не може да се фул експрес. Значи, ако почнеш да работиш на бизнис, треба да ги направиш грешките. И сега треба да почнеш без пари. Ја го почнав M3DS без пари. Ја е. И тоа е одлично. И сега замисли. Ти, ако имаш моментално пари, не знаеш што се случува, не знаеш, немаш осет што се случува. И сега, например, ќе направиш некоја лоша одлука и ќе паднеш надоле. Али ако имаш пари, нема врска, изгубивме, ќе идеме напред. Не си ги научи скалите полека. Сегаш, друго е у Америка, бидејќи ги куп, имаш, да кажем, инвестиција. Ако имаш инвестиција од 10 милиона, успева. Ама ако немаш инвестиција од 10 милиона, нема да успеа. Зошто не можеш секте да ги замениш сите експерти. Тука ако земеш инвестиција од до милион, окей, нешто можеш да направиш, ама нема да научиш ништо. И нема да станеш интерпренер никаков. Али ако имаш повеќе пари, е многу интересно. Ти се фокусираш на бизнес, имаш визија, ама ако си добар се, ако имаш кликерот и бубачката, ти работи страшно добро. Се што е сметководство, најдобриот сметководител, најдобриот правник, најдоброто тоа, сите најдобри ги вработуваш. Ти немаш проблеми во фирмата. Ти немаш никаков проблем во фирмата. Секој има проблем во тебе фирмата, снима струја на работа. Кој ќе треба да попреки? Кажи ми. Ти треба викнеш електричар? Добро, викни се 5-6 саат да губат луѓето работното време. Ти ќе попреш проблемот, се разбира. А голема фирма не се дешаваат тие работи, не се случуваат. И затоа, ти технички на некој начин си го купуваш времето. И ти се фокусираш на најбитните работи. Денес, ако направиш 3 одлуки и се добри, е окей. Не треба да направиш 100.000 одлуки. Ако направиш 100.000 одлуки, нема велио. Нема велио. Мора тимот да ги направи тие одлуки. Шо мислиш за малце допра на тоа бизнеси што земаат инвестиции во рана фаза? Предприемачи што земаат инвестиции во рана фаза? Нема ништо лошо од тоа, пак е, ако нешто се случи, што се вика, не дай Боже, лошо, пак е научи од таа ситуација. Али зависи до човекот. Ова е мојот начин. I'm playing the long game. Значи, сигурно од сега за 30 години ќе имам билион. Сигурно. Верувам у тоа. Сарно? Верувам. Верувам. Нека не бидам 30 години. У мојот лайфтайм ќе имам. Билион? Да. Али со работата моја ќе додадам value на тоа што го работам. Не дека само мене не ме интересира. Билион во која валута? А? Во која валута? Нема денари, се разбира. Моментално сум навлечен на долар, ама не знам, ќе видам, ќе разбирам. Бега доларот. А? Идеме надоле со доларот. Уф, не, аз долар, имам цело време долари. Да? Не, ја имам, само као што гледам паја. Тоа е яката работа, бидејќи аз работам со долар од 2015 и кога се качува преш пари и кога паја преш пари. Како преш пари, кога паја? Секрет. Зависи од кој бизнес си. Okay. Ако си во сервис бизнес, губиш, а единствена работа која е на ниско, тогаш го купуваш доларот. Али ако работиш во ритейл, оу, човече, колку пари можеш да направиш? Бидејќи пази го. Ако работиш во ритейл и сега на пример имаш производи што продаваш или препродаваш, whatever, не е битно. Ако паѓа доларот, си видел на цените да паѓаат на од кај што набавуваш? Не. Не се исто. Току треба менеджмент да се јави, да направат одлука, па тогаш да ги сменат цените. И тоа трае 3 месеци. И тие 3 месеци имаш ченс да заработиш доста пари. И например, ако случајно се деси да го пропуштиш тоа, абе, знаеш, цената беше тоа, значи negotiation тука доаѓа и доларот ако паѓа нагло, тогаш ти купуваш. Ако доларот се качува, треба да продаваш.
Значи, ако паѓа, купуваш, ако се качува, продаваш. Што зборувам претходно, беше интересна тема? А за билионер. А, за билионер, рече, да. Да, да. За, дали македонски или... Браво, а, ти си првиот човек што прво ставам јавни ма кажа дека ќе бидам билионер во Македонија. Actually true, брат, верувам многу тоа и си поврзам емоцијата со тој дефинитивно, бидејќи тоа ми е цел. Значи тоа е целта? Целта, не е само валутата. Тоа е левел 10? Да. Тој actually, знаеш, you won. Значи, не станува, завршува играта, си мастер и толку. А зашо? Е, има 100 билиони после. Зашо ќе донесам многу велија на оваа планета. Не можеш со 100 милиони да го направиш? Со 100 милиони? Да. Гледе, колку поише пари имаш, тоа значи дека поише носиш value. Знам. И сега моментот е, ако ти сакаш да донесеш повеќе value, ќе имаш повеќе пари. Кај нас финансискиот директор, како ми кажа, не ми е јасно. Не ми е јасно. Како ти го гледаш ако видеоигра? Не ти интересира... ништо ова, например, како парите само ги гледаш, значи кога што ги гледаш парите, например, и твоите асец на сметка, не ти значат ништо. Како ти си имаш една цел што трае година, затоа да не ми е поинтата, знаеш, она, збокати се брзо, затоа I'm playing the long game. Mm. И сега, например, моментално што се поставив, момент 30, работиме у минус и моментално идеме пак у банкрот, али инвестираме сите, бидејќи веруваме во иднината. Mm-hmm. И што сме се поставили. И затоа да на некој начин верувам у мојот велију што ќе го донесам на оваа планета. И затоа исто така морам да верувам у тоа зашто тие се моите амбиции, тоа е мојот карактер. Hmm. Знаеш, не дека еј сакам ќе бидам еден ден милионер и ќе возам не ми интересираат скапи коли, сакам да ги возам, се тркам со нив дефинитивно, ама не ми е она дека морам да го имам тоа. Ако дојде, супер, ама мене ми е друга целта. Не ми е тоа целта. Што ќе правиш кога ги имаш тие пари? Рече, импакт ќе направиш. Знаеш како, со тие, with great power comes great responsibility. Дефинитивно ќе видам на кај ќе се насочи целовкупната страна. Баш би сакал, знаеш како, веќе имам направено импакт. Значи имаме предавано во сите школи, сме дале се од себе, смееме, никој не знае, многу малце луѓе. Скоро во сите средни училишта имаме донирано 3D печатач. Значи као, некој направил нешто и го стајале на фронт пејдж. Не е окей, окей. Значи ние само ги донирафме, не интересира, деца само работете. Значи тие луѓе каде што ќе треба со нив да соработуваме инина. Ако не се грижам за нив, за бидејќи... Инстално имаме многу емоционална поврзаност, ама дека сум учел Михајло Пупин, имам све дајано што можам, само што можам. Све имам дајано што можам да тоа училиште. И денеска, например, има таму 10 компјутери и изучуваат 3D. И имам направено импакт со тоа што кој ќе почнам да растам, ќе си ги најдогам работите што имаат value и ќе инвестирам во нив. Например, за обштеството, ако, например, не знам, у моја полза се разбира. Ама ќе биде позитивно. А пример, сега моментално таму 3D изучуваат. Може у иднина ќе се запишат кај нас. Не може да знаеш, имаме запишено многу студенти од Михајло Пупин. Ама они сакале. И сега, например, у иднина би било нешто сосема трето, ама зависи што ќе се биде. Као, се што е окей. И добро, и позитивно, и луѓе што ќе има, што ќе има импакт и на некој начин ќе можам да им го сменам животот на подобро на луѓето. Значи тоа е движечката сила моментално за тебе. Па дефинитивно да, ама сакам моментално сите индустрии да ги видам. Сите, буквално сите. Што мислиш што ќе да донесе до билионот? Good question. Значи пак е велијето. Значи кај ќе имаш најголем импакт? Од страна на тоа... Мене највише што ме... Некој даунсайд ми е, например, дека треба страшна корпорет компанија, треба да станеме за тоа. Значи, тоа е тој момент каде што ќе немаш креатива во тоа. И кога ќе стигнеш на тој левел, дефинитивно си имаш, буквално имаш како ланче на вратот. И сега моментот, ако сакаш да си креативен, единствена работа каде што, кажем, компанији се, да кажем, Илон и Стив, тоа го имат направено, и знаеш, Стив, мини, Revolutionize телефон или што и да. Дефинитивно имам
много electrical background и mechanical, за тоа би дефинитивно би било машини. Дефинитивно би било машини и games, кој тоа ми е како нешто што можам емоционално да се поврзам. Али би сакал во секоја категорија да се успеам, за тоа таа страна знам како да креирам value веќе. Единствена работа, само треба да си го направиш капиталот, за да можеш да си ги реализираш своите соништа. Ти го кажа тоа и тоа си тотално право. Значи, ако имаш капитал, можеш да направиш се. Ама и можеш брзо да го изгубиш капиталот. Да. Референцираш кога бевме кај професора Трајковик на преме до преприемништо. Токму така. И таму кажа во ствари дека, нели, за гледачеве контекст, не е битно какво е твоето гледиште на светот, се дека го немаш капиталот за да го направиш тоа реалност. Се друго е фантазија. Во се. Дали си, да кажам буквално во се, така, затоа да тоа си тотално управа, како го знам тоа, ама друго е кога ќе го каже некој човек. Знаеш, кога ќе го каже некој човек, сегаш да, точно е. Значи си валидираш и дефинитивно капиталот е едно нешто што е даунсайд на ентрепренуар и он треба сам да го направи капиталот. И он кога ќе го направи сам капиталот, знае добро да го менеджира, ама доаѓа друг проблем, е страв што да прави со парите. Да не го изгуби. Да, и тука стравот те не ти дозволува да растеш, бидејќи стравот е убиство на твоите амбиции. Јас не превземаш ризик. Да, дефинитивно сум се нашол таа позиција, многу тешко и не знам, знаеш како, не знаеш што да правиш, како сикаш и чекај малце, како. Јас сум таа моментално. Знаеш? Јам неколку идеи што сакам да ги бркам, ама не ги бркам затоа што бркам капитал моментално. Нели, спомнавме тоа на почеток, пред подкастов. И си викам, имам некоја бројка у глава, дај да постигам таа бројка, да ги стргам тие пари на тој капитал на страна, за да биде тој ми е safety netот. И после имаме full risk. Може би е грешка. Глимат се. Тоа е точно, ама не, од искуство, бидејќи кога сум бил... Значи, буквално сум имал, да пиш мислам, да се дека си 17-та, да година им 30 имаше нула на сметка. Нула. И ние должиме 500.000 денари, како тоа што ми беа много тешки пари, тие 500.000 денари, сега што ја и должиш 500.000, ало. И ти вика кредит, ама нешто беше най-интересната работа. Много брзо се издигнав, кога дојде тој стрес. Као тој, мораш да се снајдеш, зашто едно нешто има в правило дома. Мислам, имав едно правило. Што и да се деси, јас дома не се враќам. Ја на улица ќе останам. Не се враќам дома. Не, не. И затоа, ако се ставиш од таа позиција, дефинитивно ќе израснеш. Можеш, пако што зборевме предходно, можеш се да изгубиш. Ама само немој твојот памет да го изгубиш буквално. Да. Значи, луѓе, познам луѓе што имат изгубено скоро 10 милиона, нула биле. И оп, за една година милионер. Оп, следно, па пак се исто. Не може никој да ти го земе знањето. Да, Равал Навикант е еден многу паметен човек, успешен човек што ја го пратам. И тој мислам дека има дефинирано баш сега не знам како македонски разлика да помеѓу being wealthy and being rich. Okay. Ама буквално значи being wealthy според него е способноста да правиш пари без разлика на околностите. И он рика, јас сакам да дојам до Дереджа и сум веќе дојам до тоа Дереджа, каде што ти да ми одземеш се моментално сега, да ме земеш и ме дропнеш во било која, каде и на планетата земја, јас ќе се вратам таму кај што сум во рок од години. Ми текнува се, окей. Да, тоа апсолутно е точно. Ке те прашав како, што би дал совет на некој што е на 20 години, нема да го кажа. Повторањето е мајка на знаењето. Тоа да знаеш. Да. Пред да ме бутнат од школа, тоа ми го кажа. Не, се развира. Повторањето е дефинитивно мајка на знаењето, ќе го повторам тоа, бидејќи тие што имате бубачката, отворете бизнес. Тие што немате бубачката, станете специјалисти у таа работа и продолжете тоа да го работите и ќе станете многу добри и ќе имате среќен живот. Значи, без стрес и ќе може да имате дефинитивно врска каде што од почеток до крај ќе биде, да кажеме, со вас и ќе те поддржи. Дефинитивно е за интерпренуар тоа, ама пак гледате, разговараме за дека има проблем со емоционалната страна, бидејќи ти кога си у бизнес, дека се шо ти емоција треба да ја убиеш.
И зато да ако почнеш со бизнес, почни и прави максимално грешки што можеш. Вложи колку можеш ста. Например, ако можеш да ја држиш, ја, например, до сега сум веќе од 7 години во... Да, скоро 8 години во бизнес и јас неам под 80 сати направено него. Неам воопшто. Мојот трешколд е 80 сати, да кажеме, цело време. И 7 години си требам по 80 сати. Океј ми. I'm happy about that. Али кога доаѓа тешката работа и 120 сати, ако можеш 120 да пукаш секоја недела и да не полудиш, тоа ж дефинитивно би инвестирал само да правам грешки. Се што да си имате да инвестирате со ризик, као само ризик. И да останеш на улица, окей. Сум се ставал у таа позиција како да сум на улица. Значи сум се поставувал за мајндсетот да го сменам. Како кога ти идам у странство, например, да кажеме Германија, кај било може глупо за некој звучи, ама јас сум спиел надвор на клупа. Да знаеш дека се викаш, да се запамтиш дека нема дома. Нема дома, за мене не постои дома. Значи нема, да кажеме, се вратам со моите родители. Немам ништо против дефинитивно, ама нема го направам никој што. И затоа да, кога ќе нема дома, немаш избор да не успееш. Значи бубачката ќе ти рече, окей, let's go to work. Али дефинитивно, ако си млад и почнуваш да правиш капитал и си келнер, што и било да е чисташ као небитно, тие 8 сати вложи се максимално. Ти се тренираш за уиднина. И сега технички, кога ќе го направиш тоа, ќе си тренираш да си цело време фокусиран и тоа да го работиш, без разлика што и да е. Ако не ти се работи тоа, не го работи. Не го работи. Код не. Трни се на страна, се тренираш многу погрешно. Уиднина ќе треба многу поише време, тоа го имал проблемот и Бил Гејтс исто така. Значи, он бил најлош у целата фамилија, така речем, најлош у целата компанија, бидејќи не ги завршил работите на време, бидејќи бил мрзив, ај после ќе го направам. И технички прокрастинејшн се вика тоа, значи го одложувал работи. И затоа да од таа страна, кога си млад, ги цело време гледаш да градиш скилсет, ризик максимално, стрес до даска. И плюс, значи, и искачај, и бизнес, и се, дефинитивно. Кога ќе станеш посериозен ентрепренуер, работи на себе и пробај да се пронедеш каде се наоѓаш и кај сакаш да идеш. Пронајди си го својот пат. Баш буквално ќе станеш како манк, како на англиски, на македонски, како... Ти... Калунгер. Да. Да. Епа, технички ќе се пронадеш себе си и ќе идеш, ќе си најаш животната цел што би сакал ти да извадиш од животот. Значи немаш потреба, само немој да си поставувате цели. Тоа е многу лоша работа. Целите немојте да си ги поставувате, еј тоа ќе го направам. Зашо ако ќе го направиш тоа, само мислиш еј тоа и кога ќе стигнеш таму, што сега? И нема да знаеш што да правиш. Затоа да нека ти бидат целите поставени животно. Значи што би сакал животот да имаш како животно. И цело време мисли си го тоа. Значи направи си го нешто што е невозможно. Затоа мене ми е билионот невозможно да кажеме. Ма дефинитивно ќе стигнеме таму. I don't care. Како? I don't care. Тоа е патот, јас тој ќе си го извозам патот и тој го сакам пат. И ако што сега се мотивирам и се замислам дека сум таму и ја поврзувам емоцијата со помислата и визуализацијата, ќе стигнеме таму. Затоа да тоа би било твојата цел, таа ја направив грешка со M3, зашто ги исполнив сите цели со M3 и престанав да работам. Едноставно, што да правам сега, не знам. Да тоа, правите си ричек и тоа е некој совет од мене за почеток. Па кога ќе дојат до левел 3-4, нека да бара? Не. Не, би сакал да комуницираме вака. Зашто тој процес на учење и кога ќе споделиш нешто, мерак ми е да слушнам целата приказна, како проминало и се, дефинитивно би се за кафе би одвело време. Као би си го жртвал целото време само да ја слушнам таа приказна и мило ми е што сум тука, што со тебе разговарам за тие работи, зашто не најчесто можеш да слушнеш проблеми од таа страна или да се зборува отворено за тоа. Затоа, дефинитивно, кога се стигне левел 4, не, истори, многу битна работа ќе се правиш. Ментори. Ау, човече. Многу се ретки тука. Значи имаш за се ментор. За се имаш ментор. Само многу е тешко да се најде и треба да имаш респект спрема нив и они спрема тебе. И затоа да ако гледа се фокусирате на ментори. Затоа да некога шарксот се поставуваат како ментори, што да знаете. И на крај кажеш, еј, јас ке ти бог. Парчот бизнес. Така.
Стефан, фала ти много за, за времето. Мислам, екстремно, екстремно импресивна личност си и ме изненади още повече от ги надми на моите очекувания за тебе. Фала, всеки се сървена за малко. И много ми е као освежувачки, що някой така ке застане и ке каже пун со гради, не бъркам билион или било каква така цел, що е вон нормата тук кај нас и ме инспирува още повече ја да бъркам такви цели. И сега ќе останеме во контакт и ќе имаме повеќе епизоди вака гостувања и ќе имаме моменти на камера и надвор од камера и ќе се идеме нагоре и ќе бркаме тие цели заедно. Дефинитивно ја скетсум љубоморен на твојот успех. И така ќе се бориме. Може, договорен. Тоа е тоа. Фала ти и се гледа. Се гледаме. Чао.